16 февруари 2024 лето господово. Добре дојдовте уште една емисија од циклусот Суверенистички разговори. Како и секоја емисија, значи зборуваме за суверенизам, за суверена Македонија, за враќање на Македонија на оние патеки кои што природно заслужува да ги има и за враќање на нашето достоинство, гордост и конечно враќање на државата. Вечерва ми е исклучителна чест што имам можност да ви ја представам легендата. Колку, Мирке, колку, знам дека си многу скромна, меѓутоа не можам да не го искажам восхитот кој што го имам спрема тебе како вечер. Немај да се восхитуваш, молите. Добро вечер, Мирка. По нетрпение, значи, нашите гледачи буквално бараа изминативе месеци. Тогаш не рекол го одложивме кога имаше ситуација нели со радиаторите, со водата, со парното, дури се исплашија луѓето како е Мирка пражуваат ностоп. Фино, меѓавме радиатори. Цела зграда без грејење среде зима. Празно. Испопука, пола станови се испоплавија, среќа ми е тоа. Значи, Евана, кога ми кажа дека Евана го земала да го стопанисува, топлификацијата ми не ми се дигна косата. Епа, и прво нешто што треба да направиме е Евана да се врати во собственост на државата Македонија. Сите, апсолутно. Сите такви од стратешки интерес за земјата, фирми треба да се национализираат и да се видат државни. Хохштаплери како Шекеринска и овие од Дуи што го продаваа ЕСМ, па после сака све да шитнат, као, знаеш, она приватизација од гангстерски тип или како се вика револуција на првата акумулација како е направена американската економија. Значи со кражби, со гангстеризам, со све, да се отуѓи све што е капитал од значење за обстанокот и за развојот на македонското општество. Обележете на суверенизмот, на суверенитетот на Македонија. Да, нормално. Така е. И види, ти од апашки воспитани, издрндани, истренирани политичари, квази политичари, тоа се хоштаплери и гангстери, не можеш да очекуваш ништо добро. Кога слушнавме прво што направи ЕСМ, кога стана газда на топлификација, прво да ги дуплира цените на парното грејење, при тоа да не обезбеди одржување и така. Разбираш? Пљачка. И кога ни се деси насова у зградата, цела зграда трчаше да најде фирми да купат ови радиатори, све што испод црква. Среќа, фалам на татко ми, што беше интелигентен и паметен и со искуство, и бараше од тие што ја градеа зградата, пошто на наша парцела се градеше, нашите станови да бидат, не се бореше он за квадратури и за количество станови, него како што ни беше куќата, така да ни бидат и становите. Не сакаме да имаме ништо заедничко со вертикалите за канализација, со водовод, со све. Ние сакаме да бидеме третирани како посебна куќа, у зграда. Независна. Независна. И сите овие што добија, знаеш, кога им пукна радиаторите и почна да тече вода, пошто у среднојќ се деси, спиеле луѓето, спалните им се поплавеле, чеветите пливале, паркетите дигнати до хаос. Ние пошто така е градена зградата, за куќата наша како што беше, нема никаква врска со овие со остатокот. Остатокот на со новите, ние ни капка ни протече ни ништо, само си ги сменивме радиаторите, си викнавме компанија да ни постави нови и тоа е све. А овие другиве сироти не можеа да се опасуваат. Значи,
тоа е правилно кога размислуваш и кога се осланяш на своето искуство, на своето знаење и не дадаш некоја шихишана да те подкопа. Абсолютно. Абсолютно. Е, тоа е. А, Мирка, тоа е пример колку таа вештачки билдана Европска унија, а впрочем чиви собственици на Евна се нели електровиена, кога не може да се грижат за едно такво не може инфраструктурално нешто како па ни пратија екипи да. Под станицата да видат што е првата екипа викаш абе кој се овие, овие не знаат ни ни да работат, ни да отворат, ни да затворат. Не знаеш дали се од патишта собрани или... Извинете, ќе ви пратиме нова екипа, постручна. Абе, која постручна луѓе во сите изгореа, треба све да обнамдаат човече пари. Обештетување требате да платите. На суд ке ве даде. Кутниот совет. Овој карамбул нити е виден, нити е чуен у Скопје на друг пат. И дадени се на суд. Све треба да, да ги обештетат луѓето. Тоа не, не, не се мали овај загуби. Апсолутно. И тоа усред зима ти се дешава пред празници, бе човече, да не можеш ни Нова година, ни Божик, ни ништо да прославиш. Треба за претрпени травми, ге луѓево да... Абе, не спиевме. Апсолутно. Седиш овака со отворени очи и гледаш дали нешто ќе ти прсне, ќе ти пукне, ќе ти падне на глава. Тоа е, тоа е стрес што го преживеавме, вика. Некој да ти го кажува, боле војна, објави ми да знам пушка да зеам. Ова седиш немочно и не знаеш што ќе те снајде. Е тоа ни се дешава. Од европејци. Кога нешто не функционира, од корен не функционира. Ти знаеш кај да бараш и да лоцираш вината. Они секогаш ке речат народот е крив што гласа. Е сега народот со сите собрани кумулативни искуства со вакви политичари. Така е. Нема више што да очекуваат добро. Не знам како да се вика некоја партија. Не знам како да се маскира. Демаскирани се сите. Имаме неспособна политичка елита, имаме катастрофално запуштени, не запуштени, некои, како да ги речам, некои збирштини од луѓе кои се преправаат дека се партии. Тоа се нефункционални субјекти, тие ништо, со ништо не можам да се представат како пристојни луѓе пред македонските гласачи. Со ништо. Све што видовме е тешка мизерија и срамота. Ништо не функционира што они прават. Све е на штета на Македонија и на македонските граѓани. Нема опраање за нив. Они се, оно што Медведев, бившиот председател Русија, го кажа, е космички кретенизам кој не можеш ти да го измениш. Тоа е душевна состојба, психолошка, тоа е болест. Не можам ја од космички кретени и нивните измеќари инсталирани по вакви држави како нашата, не можеш да правиш ништо. Или ќе ги цитирам турците на турски, па ќе ви ги преведам. Имаат сјајна пословица од времето на империјата. Како ги проценувале луѓето. И таа гласи: Бу боктан керпич олмас. Од лајна керпич не бидува. Според тоа ти можеш да ги облакаш, да ги титулираш, што сакаш да им праеш. Богдан од лајно не видуе човек. Нема титула, не, шо сакаш дај му. Со злато покри го, пак е смрди.
Говно е говно. Ходајуче ништо е ходајуче ништо. Не може да се опреј тоа. И затоа нас ни... Ова кој пат ке ми биде да ми кажувам? Без генерално чистење, што подразбира дезинфекција, дезинсекција и дератизација, не ја оправаме државата. Пример најнов вие Франција и Велика Британија. Франција ја нападна дури и гасеници, нели? Отровни од кои можеш да умреш. Не знаат која е причината. Како не знаат? Кој не бил у Версај, не знае. Дека и после толку века, и после толку чистења хемиски, секакви, ова, за да смрдеат, пошто французите биле познати дека не се бањаат, ама парфеми се поливаат. Кога прв пат влегов у Версај, штипка на носот си стаив, од што смрди на мочкоина. Туристи влагаат, смрди на... Не можеш да ја покриеш со векови. Имено 300 години после Француска револуција. Еве го пари, сега пак смрди. Ова му е трети или четврти пат, како со овие цистерни пренесуваат фармерите лајна од животни, нели, и ги истураат пред влезовите. Едно два пати се најдов ја у таква ситуација со екипи новинарски, кога беше на власт Ширак и кога беше Саркози. Парижаните фино, тие лајнарките, како ги викаат тие цистерни, пуни со лепешки, со све што има, и пред влезовите на Кедорсе, на, ова, за надворешни работи, на председателска, вратите, зидоите, све до горе со корме. Цела француска полиција со, мислиш, роботи, со црни кожни униформи, со пушки, шмајзери, шо има, ова, не ловеа, не прска со солзавец, но и не, да не се доближуеме. Гледаш, не ти се верува, цивилизирана Европа. Истото тоа во Лондон се дешава. Ја знам 72 година кога се уселивме од зградана, првата ноќ одевме од кревет на кревет од страв, врие од овие, како се кажа, не глувци, него стаорци. Стаорци. Страшно. Лондон е град на стаорци, човече. Ако легнеш да спиеш, можеш да усред ног да те гризат стаорци. И Нјујорк да не ти го кажувам, такви места. Нормално, Такер Карлсон, после посетата на Москва и неколку други места, доживеа културен шок. Шок. Позитивен. И уште ги раскажува, излагај кажува, вика вако. Па видиме, кога не знаат да се исчистат ни снег пред куќа, кога не можат тоа да го направат. За која цивилизација ние разговарам? Овде кога у секое мало, кога паѓаше снег, сите во местни заедници организирани, излагавме и чистевме пред куќа, па не чекавме војска да ни чисти. Сите имавме опрема за чистење. Не за друго, од практични причини. Да не се лизнеш, да не паднеш, да не скршиш нога, да можеш да функционираш. Па тоа се здраворазумските одлуки кои ги носеле здраворазумски, да речеме, представници на местна заедница, на не знам, у општина. Ние што имаме последниве 20 години? Гледате ли? Ништо не. Гледате ли? Еден саглам, освен Стефчо Јакимовски и оној од, што беше, пуковник или мајор, не знам, у пензија, градоначалник на Ѓорче Петров, друга општина немаше која функционира нормално. Еве, кога беше вчера или завчера ме возеше еден таксисто там, вика, човече, викаат дека е, а паш, не знам шо, шо сака нека биде за нас, граѓаните, он е авторитет. И ми го кажува дечкото така, пред тоа на Владо Богоев, син му. Вика, на Ксенте Богоев. Не, не, не.
колега мој од Нова Македонија, сум вика, кој штаплер бе, не знаеше да се однесу, ни со народ, ни знаеше што треба да работи, неколку месеци беше на било. Одма ќе видиш ти, кер нормален човек со рационален мозок, одма ќе препознае нешто што е вредност или нешто што е корисно од она што е хокштаплерај, неупатеност, ароганција, без никаква подлога. Арогантен да си, треба да имаш и некоја суштина у себе. Пре кого ќе бидеш арогантен кога си кретен? Кога си глуп као ноќ? Кога си дегенерик? Тоа ти е исто како од историски аспект гледано, од дегенерикот Калигула да направиш император. Како ќе го направиш? Ке си замисли он дека се бори со Посейдон и го победил овај и ке организира триумф за влез во сенатот. Како? Така што ќе ги натера своите војници на морскиот брег да собираат школки у кофи и тоа било богатството што го освоил во походот во против Посейдон и оди во на триумфален марш во сенатот и им ги истура кофите, нели, неговите војници, еве што богатство сум членово тоа плен. Нормално, дали една година и два месеци успеа да преживе, и умре. Мислам го убие. Ама он е предпоследниот дегенерик од таа сорта у Европа. Уве не се разликува многу. Па не, затоа што они се праени. Види се, едно време мислев дека после Црпко и Радмила Шекеринска нема да има поцрпнати. Ама не демонтира брат. Значи, апсолутно не сум свесна колку сум била глупа да мислам дека има граница глупоста. Не, стварно без граница било. Се ситев на лист раз, на оној Несрекников Борис Джонсон, се ситев на она Аналина Бербок, не знам кој. Никаква разлика меѓу сите нив нема. Никаква. Сите се исти болесници, дегенерици, со незауставива, како да кажам, диагноза на гниење, гнилеш. Живи мртвци. Гније од внатре, нема оправање, нема лек. За тоа нема лек, тоа е психолошка состојба. Не може ти од вакво копито да направиш човечки материјал. Он е отпад, отпадок, не може да се очовечи. Тоа се недопраени суштества. Или ја што ги викам генетски модифицирани бројлери. Клјукани се со отров на психопати, социопати, дегени, мизантропи, како што е Сорос и Гейтс. Тие, прво, они се болни и второ ја пренесуваат заразата на недопраени суштества, без рбет цврст, без функционален мозок. Како да објасниш дека, да речеме, онаа гуска, односно бројлерка, Радмила Шекеринска, која гордо на цел народ во часопис им представи дека варела компир у празно тенџере, зашо мајка и не и кажала дека треба да стаи вода. Може имала квантна физика тенџере, на база на квантна физика. На која сака база нека биде тенџерето. Фактот дека
поимот варење не го разбира, дека подразбира да ставиш некаква течност, ти кажува дека жената има пилешки мозок, ама не од овие кокошки у село, така, што се одгледуваат и си несат јајца, него у фармите на Сорос, со генетски модифицирани оброци, од пиле од 2 кила ќе направат 10 кила кокошка за кондо. Е, она е таква. Она надвор од Соросовата фарма не може да излезе. За неа не е свет слободниот свет. Слободна Македонија. За неа е свет да лежи, но у тоа ќошето што и го одредил Сорос, и да си несе од 3 кила јајца. И да кокодака ако може, ако ја е дозволен. Тоа е. И да иде под нож кога ќе и дојде редот. За мене како македонка, како жител на оваа земја, е срам да ја гледам сцената која отиде да му се заколне на верност заедно со она црпка од каде се викаш, од каде, од Муртино, и двајцата да стојат исправени пред она жива мумија, иначе мизантроп до коска, затоа што ја го упознав у Охрид, ме упознав Владе Милчин со Сорос. Вие не знаете кој, он е звер. Он, од еден поглед од 15 минути, пола саат, муабет, јасно ти е дека немаш работа со нормален човек. Он бил филантроп? Не. Он е мизантроп. Дефинитивно. Он мрази човек. Сега беше на слава кај овој премиров оставка, кај Ковачевски. Абе, ти реков ја, која ги видов и Давос, како му реферират и му се колнат дека до точка и заперка неговите идеи ќе ги имплементирали у Македонија, тебе ти е јасно со кој имаш работа. Мирке, значи, ве, ние треба да ги носиме, да ги прво да ги изведеме на суд, пред нормален суд, за соработка со непријател, за веле предавство на македонските интереси и на држава, за буквално немилосрдно. Или доживотен затвор, што е мала казна за нив, ако веќе нема смртна казна, онда ино да се зезаме како што се зезаат американците. 300 години, 500 години, 1000 години затвор. Е, така. Бујрум нек ти стои запишано дека си безвременски осуден. Да, да. А да те памти така историја. А Сорос, значи, и сите други фондации во наводници. Па се требаше забрана како што забрани ја нашава Украја. Политичка партија јавно кажува дека ќе ги забрани првиот момент кога ќе се позицира. Еј, ја пак ќе ти го спомнам Гарсија Маркес. Така. Еден од најголемите овај јужноамерикански писатели кој јасно кажа на времето. Секоја земја во која постои американска амбасада, бидете сигурни дека кога тогаш ќе имате или војна, или преврати, или уништување. Тоа е и точка. Што се покаже повише од точно. Мислам дека сум ти го кажувала тоа у други емисии која сум гостувал кај тебе. Кога ме покани, кога му бев гостин на Хелмут Кол, последниот нормален германски председател, кога неговите непријатели, западни, го маваа и се обидуваа да го рушат на сите начини, обвинувајќи го за корупција, за оној што не го сретнал, не знае колку стамен, цврст човек. Тој е прв председател германски кој го тужеше Шпигел, Дер Шпигел, за насловна страна на која го сликале едно дрво без листој, значи, и само на
дрвото останало еден лист со ликот на Хелмут Кол, последниот лист кој треба да падне, а дрвото су, као Господ да ги слушал, им се деси тоа. После него, еве, нема више Германија. А он ме шетеш у ходникот и ми вика, гледај шо ми прават. Тоа беше. И од него е таа реченица што рече. Американската држава е джин со мозок на ретардирано бебе. Е тоа не знам колку пати сум го цитирала. Најточна дефиниција за квалитетот на американската држава ја даде овој германски канцелар и после тоа си умре нормално. Секоја чест. Али таа е безвременска. Апсолутно. Оценка дека имаш ти работа со джин кој не може да израсне во функционален човек, пошто има мозок на ретардирано бебе. Ова е резултатот што го гледаш од овој опис, го гледаш у цел свет денеска. Али джинот со мозок на ретардирано бебе денеска не може да ги победи ни хутите, ни талибаните, ни никој. Не може на Иран да тргне. Абе, не може на никого. Така. Дури и у Македонија не може да победи. Ако се дигне на ноги народ, здрав народ, овие соросоидите у кокошарници, нормално не ги рачунаш. Никого они више не може да победи. Они, Мирка, не може да се ги средат проблемите внатре. Абе, не ја греш на твои очи така. Како се активира више граѓанската војна во Америка. Точно. Што да правиш со земја без граници? Што да правиш со народ кој е на тешки дроги? Кој го, нема прс, станови? Нема уперија прс кон Сорос. Аба, Сорос, Бил Гейтс, сите се тие. Безос, Мезос, сите се тие, како ти кажам, мрцини, гангстери. Од нив ништо не бидува. Светот тумбе се свртува. Јас затоа нема да им простам на овие хокштаплери во Македонија. Никој нема кој не знаат тридимензионално време како тече. Кој не знаат што е диалектика. Кој не знаат да ги прочитаат знаците на времето, да ги дешифрираат. Не можеш ти да ја изместиш Македонија до таму, прво да ја фалсификуваш историјата, да го игнорираш народот и неговиот интерес, да узурпираш референдуми, да лажираш избори, да не почитуваш волја на референдум, волја на народ, кој се изјаснил дека не ти ги признава твоите решенија. Она, знаеш, порано постоеше у весниците, не ги признавам долговите направени у моје име од мајка, татка, брата. Да. И ние не ги признаваме. Ние не можеме да го признаеме ова гангстерски, мафијашки договор за промена на името на Македонија без да ти го одобри тоа или да се согласи со тоа. Не председателна држава. Не очекувам ја од Стево Стоката да биде поинаков од соросоидите. Он е нивна... Не беше подпишан од Ѓорги Иванов, тогашниот тоа. Ето, добро. Да. Работава е дека ти народот, а народот е суверенот, собственикот Абсолютно. На државата, ти да го игнорираш и да си играш дрндупки, кој сте вие, бе? Кој ви дал право? Или да ме утераш у фашистичка организација НАТО, а со целокупна македонска популација си бил антифашистички народ, у кој само два фашиста имаме. Едниот беше Мане Мачков, кој го свитка тројцата. Студенти. Не студенти, гимназијалци трета година. Илија Джувалековски, Кочо Битолјано и Точко. На голем одмор од зградата на ЦК, од Башка гимназија, доаѓање, Мане Мачков упуцување, пошто таква навика имал, у 12 сат шефот на тајната бугарска полиција, да си дојде дома и да си јаде. На Енгелсова улица живее, кај шо е руската амбасада, таму што живееше неговата фамилија.
И овие го свитка и се вратија на часу и никој не знаеше до после војна кој ги утепал. Кој го утепал. И вториот е Джузелов, кој го стрела партизани, у кој учествуваше и татко ми, у Велес за соработка као радионовинар, за соработка со фашистичката власт бугарска од. А син му негов, Бог ми Джузел, сјаен човек и интелект, ми беше другар, доаѓаше кај нас на гости и ја го прашував, кога го гледаш татко ми, не се осетеш так, не ми е вика воопште жал. Од татко ми ми го уништи мене живот. Ме посрамоти цел живот, таков интелект не можеше да се осетјаше инфериорен, работеше во библиотека затоа што се срамеше од татко. Татко му новинарко, што се овие сите, што им служат на амбасадори, што се подпикуваат, као Бранко Геро, што пишуваше, да. Као умни. Со мојот пријател амбасадорот, пиев кафе, јадев ручек. Следеш, ние имаме таква несреќа да се размножија, барем у Скопска околина. Да. За среќа, остатокот од Македонија не се загади. Имаат здрав разум луѓето у помалите места. Ако не го сметаме Муртинецот? Муртинецот е ван сите категории. Он е у категоријата со Цилету Пурковски, која шиткаше Македонија за 1 милијарда, Тајван, ни напреј да ги прекинеме односите со Кина. Кината беше толку лјута, ја затвори амбасадата. Мандат тим беше... Страшна работа. Све што ни правеа, овакви бараби, хоштаплери, не знаеш дали се полутани, нешто нездраво има у нив. Ја би рекла, пошто доста се занимавав со психологија, едно време за да ги откривам карактерите на луѓето, за да знам како да се понашам кога сум новинар, како да им приоѓам. Има таму, тоа се психотични состојби на луѓе кои се длабоко, подсвесно длабоко свесни дека се не ги бива за ништо. Дека се инфериорни. И они тоа го искажуваат со агресивен, понижувачки однос кон нормалните луѓе од кои они стравува. Речеме, Бранко Геровски не ли беше страотно горд и се понуди дека ќе го мааме Ирак рамо до рамо, нели, шолдер до шолдер со американците. Можеш да замислиш тоа метар и фртелј човече, да. Кој не може ни, како ти кажам, ни нормално да се изрази со огромни комплекси на пониска вредност, на инфериорност, настапуваше агресивно, као да е джин дел од американската политичка сцена. Он ке идел шоудер ту шоудер, бе ти до колено не си му на тој американецот, бе. Треба да те влече као црв по себе. Он ке се борел. Втор беше таков Фрчковски. Јавно повикуваше НАТО да испрати авион и да ја бомбардира Македонија. И тој фрфле, онолкацко. У времето кога бевме сите уште ученици, си играа дрндупки со него мушките. Само ќе му рече, рашири руки и стои така, си ги ставаа тоа мајиците, джемперите и играа кошарка, а овој мора да стои и после, кој ќе завршеше кај рамче тоа кругчето, кој ќе завршеше утакмицата, ќе го викне рамче, дај му на ово една боза и една тулумба. Тоа беше Фрчко. И стана, нели, политичар, стана министер за надворешни работи. Да. Тоа тутлеме. И ден денеска е во у Нјујорк. Не може овде каза преживе. Он знае. Он
Тоа што крадал, тоа што правил, тоа там. Никого не представува. Ништо не е. За него историчариве веќе пишуваат книги, ќе видиш по 20 години ти што све ќе излегува на површина. Ај психолозите, Бога ми имаат бајаги материјал. Има за кого не. И го видиш и Денко Малевски, кој како амбасадор не беше влегол во Обединети нации, а го праќаше шоферот од амбасада да му ги зима материјалите. И знам, кога влагавме нели, на заседанија, и го гледаме шоферот влага, и овие шо се чуварите на, на влезот, нели, те легитимираат, испитуваат да не направи некој инцидент или бомба да фрли. И ќе го поздравиа шоферот, добар ден господин амбасадор, и викам, овој не е амбасадор. Па вика, ние... Не го го гледам. Не го гледам. И после го прашуваме, ти, Денко, си бил ли во... Шо мајка барам, имам шофер, ке дојде. И со гитара си свири дома, си седиш, си шета у Њујорк, у Централ парк, си зима плати, ни Македонија представлја, ни ништо, да не ти кажувам за другите амбасадори. Кој бизнес си отворил едниот у Лондон, крават, фирма си направи. На Гага Софри, кога организира Брисел, да речеме, дешавки и ги собира амбасадорите ова, сите ке се појават, македонскиот иде да зоба и да си отиде дома. Нит да размени комуникација, нешто добро да испланира за Македонија, нешто. Никој од нив ништо не прави. Разбираш? И после зашто не третираат како... Па, како, ќе, како сакаш да те третира? Затоа ја која влагав у Врховен суд на Америка, прво што барав со ароганција пепелјара. Ама кај нас не се пуши. Кај нас се пуши, вие сте ме повикале као гостин, ја имам право на избор, а ако не кете, јас си идам. О, не, тоа еве, пепелјара, ке се пуши. Како се чувствуваш и како ќе се презентираш, од тебе зависи. Ако немаш само чувство, гордост, внатрешна сила, да му опонираш, он ке те меле. Ако знаеш да се само почитуваш и можеш да го прашуваш, и можеш да го критикуваш, не може да ти, мора со аргументи да ти врати. Инако немаш дијалог. Тоа, бидејќи сум ги гледал сегде, како се понизни, како се си ја виткаат кичната пред секој странец што ќе се појави од Запад, не од другите континенти, пред Западот се они... Да, стрикно. Кон... Подоле и од... Црви. И од Црви. Без кичма, без ништо. Срам беше да ги гледам ја по Ленинова како трчаат кон амбасадата Америчка да му покажат што ќе зборале партиски лидери. Мизери. Ние идем, кај си терминал бе, кај идам да, на амбасадорот Амерички да му покажам говорот, имам... Да му го одобри? Да. Као да е политички да. Комисар? Да. Е, тоа се име... Тоа има она комплексна инфериорност што го влечат тоа. Треков ја во Белград на времето. Кој го заменија сам. За нив, ја првпат кога ја слушна формулацијата еден е изборот, мене ми беше јасно со кој ајван имаме работа. Страшно. Само кретеноид од космички мандап може да изговори дека немаме друга, пази, альтернатива. Друга альтернатива. Друга и альтернатива не идат заедно. У една реченица. Второ, како бе еден не изборот? Ако е еден не избор, не избор. Види, тоа значи да не го познаеш ни јазикот свој. Тоа значи да не знаеш што е суштината на... Пошто секој збор
одразува символ. Некаков или дејство, или символ. Не може да постои символ без суштина. И не може да постои збор без значење. Избор значи многу разни решенија. Не може збоимот избор да значи едене. Тоа значи не е избор. Апсолутно. Алтернатива значи дека има различна опција, поинако решение, и тоа не тера да го голтаме колку години? Па 32, 3. Не е 32. Од кога почнаа да викаат дека само во Европска Унија ние можеме да бъдам. Третата работа беше, у НАТО ме упикуваш на илегален начин. Киднапирање. Ненормално, народот нити ти одобрил на референдум, нити ти казал дека смееш тоа да го правиш. У кое НАТО бе? Со кој држави ја да влагам у НАТО? Сите тие беа у Втора светска војна нацистички. Не ви ги нимите внуците на позиции. Така е. Погледни го, Доналд Туск, татко му, СС. Шо ако бил Поляк? Анелина Белброк, дедо и СС. Шолц. Абе, сите. Сите, буквално. Дали се ваќаш? У Министерство за надворешни работи на Германија кога бе? Ја бев шокирана прв пат која видов дека, фино ми кажа министер. Ние бевме должни, вика, сите наследници, деца, внуци, шо се на нацистите, вика, пензии да им даваме, ги вработивме од тога што они немаат надворешна политика. Сите! И тоа е по диктат на Вашингтон, предпоставам. Да, да. Извини, Германија и која се обедини, стана, остана прчија германска. Базите се таму, војската е таму концентрирана. Они не се слободна држава. И не гледаше, сега ти вика таа Бербок, ја не знаев дека дедо ми е нацист, ма нема. Ајде, де. Онол кав крст, награди, оно. Сите они не знаат. Еве го Поляко Туск, фино, кажи си дека си на... од нацистичко семејство. Полска пола беше нацистичка. Да, тоа од 31-а со Пилсудски ти кажува. Така е. 600 до 800 илјади луѓе живее ако богови и сите... Неслучајно Черчил расист и можеш да замислиш колку наакан британец ја опиша Полска. Зашто не ја бранеле? Имаат тешка фабричка грешка у колективниот менталитет. Страдаат од комплекс на виша вредност, се мисла дека се виша раса и виша класа и дека се супериорни по култура и по, не знам, традиции и дека затоа сакаат секогаш да се представуваат како жртва, а да не превземат одговорност за тешките срања што ги направија. Пошто не случајно заради тој Јузеф Пилсудски, кој склучи договор со Хитлер 31-а или 33-та, кога веќе стана на власт, да, за взаемно помагање и дејствување, му го смени името на Варшавскиот плоштад, го преименува во плоштад на Адолф Хитлер, затоа подоцна беше изградено гетото Варшавско, затоа сите концлогори да, по договор не. Со Германија беа у Полска, чуварите каповците унутра, пола од евреи корумпирани, пола од Поляци и нешто германци. Во Украина слично нешто беше, таму беше позициониран Менгеле и неговите лаборатории експериментални, кои денеска 32 ги има,
никој не се сеќава, ја ги објавив тие документи, дека експериментите со птичиот и свинскиот грип Менгеле ги правеше во Украина 42 година. Освен експерименти со луѓе, нели, да, све друго. Значи, базата на Менгеле беше во Украина. Во иста таа, каде што имаше огромна, во западна Украина, огромни снаги СС. Украински, како што сега ги има. Истото, се повторува комплетно. 40.000 поляци има информација дека се борат сега во Украина, Украинска. Полска е ментално болна, а ти реков, Черчил ја нарече, Полска е хиена на Европа. Хиена, знаеш што е? Хиена нема пол. Хиена има и машки и женски репродуктивни органи. Прилагодлива е на лигаво створење кое не, значи баш она одскокнува од сите други животински видови. И Черчил тоа цинично до крај. Вика, она е со фабричка грешка. Менталитет колективен има со тешко пореметување. И не можеш од Полска ти... Она има многу креативни индивидуи, као композитори, као научници, као филммейкери, као... Меѓутоа, углавном сршта е расипана. Тоа нема оправка, тоа е угенот. Тоа угенот и не може, не знам да се исправи, каков ген имаш, таков ДНК-та. Постапките на сегашна министерка за одбрана на Македонија. Постапките... Која е на... министерка? Кажите, мајка, ја не ги знам. Апсолутно не ќе. Славјанка не ти ни значи ништо. Не, бе, никој ништо не ми значи. И она што го имавме, Мирке, од вооружување... Сите три авиони ги дадо. Сите три. Хеликоптерите, муницијата, тенкоите. Нека дадат. Така. Нека дадат фино, само да се збогати досието, да се знае како ќе се одви. Зашо, пази, генералното чистење. Нема милост према никој, нема фаќање врски, нема и не може постојните судии кои ги знаеме дека се искомпромитирани до даска. Затоа се залагаме ние како политичка партија за бирање на непосредни избори. Народот ќе ги бира. Абе народни судења, ја ти кажав, после војната имаше ли народни, ги качуваа ли на магарине наопаку поповите, што си го предаваа народот? Така. Нема тука милост, бе. Генерално чистење значи генерално чистење. Нема да остане жива тафтабита на две нозе, нема да остане ништо. Ке им се одземе имот, ке им се одземе статус. Абсолютно. Не може да... Пензии, здравствено осигурање на предавници, кој ќе го платиме? Ние да го платиме. Па мамичето, мајкино ни го расплака. Уште што треба да им дајам? Си ги вратиме, мора да се вратат во државна собственост оние што беа приватизирани, испљачкани и 270.000 македонци останаа без работа да не може да си прехранат семействата. Знаеш што значи од корен? Се. И ја ви кажувам, вие како наследници на ова тешко срање, немате право ни на грешка, ни на барање попуст, ни на вадење, знаеш, не можевме пробав. Ако не може, тргнете се ки има кој може. Нема суети, нема ништо. Прва задача е да се опраат темелите на земја, да се стабилизира тлото и да се почне да се работи на јуриш, ако можеше генерација после војната, да си младоста да ја помине во изградба на пруги и на ова и не бараше ни пари, ни титули, ни вработувања, ке мора да може и ова сега. Мора. Само тоа е начинот... Така ни се да падна се... да бидеме живи у овакво време. Не биравме ние која ќе не рода. Историско, ти имаше само доблест и интуиција да го кажеш ово што пред 10 години. Ама не е тоа интуиција, тоа е знаење, тоа е... примена на употребливо знаење. Знаеш што е интересно?
ниједен од овие така наречени политички субјекти не се обиде макар да се праша себе. Але, знаеме ли ние како функционира логика и што е логика? Ја и една моја другарка од Јосиф Броз бевме единствени во генерацијата во Македонија кој за матурска работа избравме логика. 6 месеци поминавме у универзитетската библиотека, таа беше у бараки, на патот за надвор од автокоманда бе таму. Некај маѓе, кај што беа факултетите. Еташ. У 5 саат са бајле сме идале, да, сме чекале да отворат библиотека, 6 месеци спремавме матурска работа. Ја земав дедукција како начин на донесување, како се вика, одлуки, заклучоци, од општо, кон поединечно, а другаркава моја, индукција избра, како наука, метод на научно истражување. 6 месеци денонокно работа. Ни една книга што не беше ни на македонски, ни на српски, боравме или германски, или англиски да преведувам. Једини бевме. Знаеш колку ми помогна у живота? Да стигнеш до дедуктивно, не е да фрлаш графчиња, него освен перманентно учење, ти математички формули се тоа. Ти не знаеш колку сложени. Математички да ги решаваш задачи, да стигнеш до правилен заклучок. Тоа после ми помогна у студиите, значи како да донесувам заклучоци, како формули решаваш задачи. Така и само се надоградуваш. Си го зголемуваш знаењето, па идеш у психологија, карактерите на луѓе, како да ги препознаваш, која болест психичка и пореметување доведува до една состојба, до друга, за да можеш да проценуваш политичари и политики што водат. Тоа се све такви сложени работи, кои ако не ги знаеш, или ако само си бегал од часови, или само ти пишувале оценки, или врски си фаќал за дипломи, нормално дека ќе вариш компир у празно тенџере. И нормално дека ќе прогласиш, таа бројлерка, недопраена, се фали дека ова што не упикала у НАТО е најголем достигање на незината генерација. Страшно. Тоа најголемиот срам си ми упикала така. У фашистичка организација, бе. Овцо, гуско. Абе, не би ја оставила, знаеш како сум наакана. И уште има, Мирке, доблест да се кандидира сега бело у најтесен круг од можен кандидат за председател на држава во СДС. Слушај, може у Северна Македонија да биде. Страшна работа. Нек си ја избира Северна Македонија. Кој психолошки аспект Македонија на човекот Америка? Не, абе ти реков дека е болна. Она не знаеше кога Бранко ќе ја пуштеше да сум видела со кој кретени има работа. Ау, да. И ќе ме викне, ќе каже некој вици, и ја гледа како се кљафти, и вика, ај праша ја, вика, дали знаеш што е пред неа. Ај праша ја дали знаеш што е социјалдемократија, вика, ајде, пошто шефот вик, ај кажи ми, вика, значи, ти знаеш? Ти го билда левото преко нив. Да, и не е, за да го жалам него колку му е тешко, пошто со кретени има работа, разбираш, а он си ги избрал за да царува, пошто тотално природно интелигентен, мангуп, ама неписмен у сите други области. Ниједна книга не беше прочитана, ова му беше демек кадар. Ама сака да ја видам колку е труп. И викам, ај кажи ми дефиниција на социјалдемократија, пошто... Викам, не можам сега, дојди идниот вторник и ти кажам, човече,
Не, у партија у која членува не може да ми кажеш што е Елефин. Ти не знаеш која, не знам како да ти кажам, шуплива глава. Нема опис за то. Она не се срами. Не, нема чувство на страна. Нема срам, така. Затоа што нема ни чест, нема ни образ, нема вредносен систем. Така. Она ти е мивка. Ние така ги викавме. Мивка е тоа што бришеш. Чистен, да. Она е тоа. Да е само она, лесно ќе биде. Абе, добро, сите се оприлика тоа. Купуј, Мирке, у двете најголеми, условно кажемо, системски партии, ја не гледам никаква суштинска. Е у НАТО се такмичат кои... А тоа е, тоа е. Тоа се инфериорни суштества, кои немаат собствен идентитет, као личности прво. Да не збориме за нивни погледи према државиот. Они се срамат прво од тоа што се македонци. Народот го сметаат за инфериорен. За да можат они како што се инфериорни со истрадаат од тежок комплекс на помала вредност, они едино се осеќаат као джинови кога се у близина со некој од запад. Глуп као ноќ нека е. Само да е од запад. Све што ги доближува или ги подсеќа на тоа дека се дел преку баби, дедовци, прадедовци, од овој корпус на народ, од оваа ДНК, они го поништуваат, го потиснуваат у себе. У себе, да. Да. Не може. Затоа, значи, многу им е комплексна болеста. Они не се нормални суштества. Не се со капацитет да мислат, промислуваат, оценуваат со здрав разум. Ѓурѓијев, ти тек не вика како ги викаше? Биороботи. Луѓе без душа. Добро, робот, пак му даваш некој... А некој програм? Не, ова е... Како да ти кажам? Ова се... Дури не сакам да ги навредам мекотелите. Ова се еднокелни амеби, такви... Параметри. И параметциум иде тука, у таа категорија. Едноставно, они не се функционални човечки битија. Немаат идентитет никаков. Да, не личен не само национален. За национален они не знаат што е нација, не знаат што е народ, не знаат што е историја. Ништо не знаат. Они идентитет, знаеш што име е? Шопинг. Да купат парче од 2000 евра и да се наврат у него и да мислат дека и која ќе идат негде у некоја амбасада што ги ме, кој ќе се вратат на другарине исти. Да кажа. Не, исти дегенерици као нив. Беф, ме, сам ви. И од елита, која се смета за политичка елита во Македонија, да ги гледаш како као црви го слава денот на независноста на сад, 4. јули, дотерани у тоалети, у нема што, цела ноќ седат или пред избори, цела ноќ да ги гледат изборниве резултати, коментират, сум била, сум ги видела и ужасен срам те јаде. Поела ме туѓа срамота, што ги кажа Србија. Ужасен срам, ме, затоа што они немаат појма дека 4. јули е ден на борецот на македонски удар. Пази, никој од нив не се сетил ни да го прослави, ни да го, да рече, еве, ке направиме гала, прием за сите амбасадори, вклучително и американскиот, да го слави нашиот ден на борец. Што имам ја независност на нас, а да ја славам, бе. И сите да се топорите таму со тоалети и да се кљафтите и да се лигавите. Ни фирот така не ги тераше Мирке у Европа на времето да му слават, нели? Ги тераше. Тережемо, ова е више. Ги тераше. Сите такви психопати
сите се на ист принцип. Овие, ја ти кажувам за случај кога го видов дека доаѓа Геровски, а ја уходник седев си пушев, викам да видам шо е. Ја никогаш не сум видела на тие. Ама сакам да видам кој иде од нас и како се понаш. И уходникот се. Пушам и го гледам, доаѓа едно човече во одело, као енглески джентлмен, карира, не знам шо, зачешла нагоре, дали со некоја пена шо ставал на козат, брада пуштена, луле, енглеско искривено, и се појавува. Гледам, викам, ово е негде ми е познат, не можам да го се доближувам. Шо преш мишка ти тука? Викам, Геро, ти си? Шо да, се маскирал вака? Да не да не има. Се маскирам. Па викам, ага му в Америчка амбасада, како мислиш? Слушай, после тоа си играв дрндупки со него, го пишував, бе, како бе не им е срам од нив сами. У исто време, тој исти тип се срамеше од мајка му да не ја видиме у Ѓорче, зашто носела прегача и врзувала. Па шо да носи макета? Од собствена мајка се срам. И тој, шо очекуваш од нешто? Од такво суштество може да биде комплетен човек. Не може. Не може. Ја видов ден денес преживува на у новинарските води и само се се шалта. Од едниот табор и друг. Кој му беше на него, нели ментор. Ние го прашувавме кога вака кога се каравме со него. Абе што имаш ти, викам, кој фактор е овој тип не може ни една вест да обезбеди нормална новинарска. Вика, па нас ни треба такви, он извршува без да праша. Ке му дадеш, ке ја пушти. Ке не, било што. И ке ја велича, ке ја пали. И ке ти речу, мене ми е другар он. Мислам, ти со такви, Сашо Ордановски он, се тие типови. И фала Богу, се размножија, ги гледаш. Ја не знам колку години не сум уклучила телевизор, не ни мислам да уклучам, бидејќи знам каквочата на нашата так. Генерација. Над 1000 новинари има у Македонија, сите се неупотребливи. Неупотребливи. Ако да не се наврете, како ги наречам дактилографки. Не се ни дактилографки, лоши, не, барем тоа не знам. Ништо е нешто ќе прави. Моторика има на вас, нема. Овие немаат моторика. Ја, Бог да го прости, Никола Младенов, со кој сме се карале и так. Сме се расправале. Ама биле здрави да справи. Интелигенти, да, интелигентен човек. И ви кажа, Мирка, ма, не ти е ли срам, мене вика ми е срам веќе. Ние двајца старци испаднавме дека сме единствени новинари у Македонија. Што испадна факт. Све друго шикишана испадна. Зато никој нема прочитано нешто, никој нема работено со политичари, никој нешто не се продлабочил у професијата за да покаже дека заслужува звање новинар. Ништо. Гребатори, пушачи, кој да се кланјат на политичари. Плати, таму. Его Геро, беше то нема. Шарената револуција, многу голем поддржуваш на Трпко, на СДСМ, сега во последниве 3-4 години се ја го смени таборот. Види па, кога немаш ти карактер така. И кога немаш рбет, ти си лазиш, кај ти е поблиску да стигне. Абе, то ти као куче, пред која месарница ќе му фрли некој метар? А, не, не, кучињата разликуваат, извини. Шукаш, пујиш имат доблест. Шавката, која е најинтелигентна птица, не можеш да ја измамиш со ништо. Значи, има животински видови кои знаат инстинктивно да осетат кој ми е пријател, кој не ми е пријател. Ако покажеш страф пред животно како мечка, ја сум ти го кажувал тој пример, татко ми и тоа ни го напре на мене и на сестра ми. Идевме преку Романија, патиштата на партизаните, со ранци, ние две девојчиња од 5 и 3 години, и
ноќеваме у Романија под шатор, обтегнавме купи по пат Лубеница, немаше коли со автобуси, идевме аутостоп. И ке јадеме у 5 саца, бајле Лубеница, ја исековме, загризавме од другата страна мечка. Мечката стои и татко ми почнува лекција и ние устав мирно. Мечката дигна две нозе и он вика вака: сега нема да мрдате, ќе гледате во очи, нема да покажувате знаци на страф. Вака ми држи предавање, ова го памтам. И она кој ќе види дека не мрдате, не ги се плашите, ќе се замине. Или, ако видите дека трне на кај нас, легнете, престанете да дишете, ќе ве нјушка, и ако не мрдате, ќе си замин. И ние став мирно, мечката се дигна на две нозе, не гледа, ние ја гледаме, не гледаме, не мрдаме, си си ги сим на нозете, се сврте и си замин. Значи, првото правило е да не покажеш страв и слабост. Да имаш контрола над себе. Животното има инстинкти и оно знае дали си со добри намерни или со лоши намерни. Што се басам? Тоа се базични знаења, кои овие глисти нити не знаат. Не, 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 нема ни базични, ни никакви. Ништо. Разбираш, немаат капацитет нивните. Мозоци се дегенерирани како што се и он. Дегенерик не можеш да очекуваш ни здрава мисла, ни некое дејство осмислено, логично, рационално. Не може. Тоа е болештина за која нема лек. И затоа мора да се очисти. Од секоја институција. Следната да им се забрани мора... да се бават со било каква... Ке им се забрани, него мора да постои психијатрија Точно. Која ќе испитува так. Дали некој може да се занимава така се со... Се Мирка. Разбираш, со здравје на луѓе, со политички носење, политички одлуки за држава од маштаб, опасни или неопасни... Не само физичко здравје, каќе... Не, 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 ментално... Так, ментално... Тоа е тој политички питање. Не можеме ние, да. Ние не можеме вака да да напредуваме. Дефинитивно. Погледни ја Америка, погледни ја Европа, ти е јасно што им направија болни елити и болни луѓе. Тоа ќе ни се деси и нас ако не... Бог да чува, чува Мирка. На Балкан барем... Мене ме фаќа срам и жал во исто време луѓе наше чекаат пред овие за издавање, нели, Еве, слушав дека лични карти морале со Северна Македонија до крај на година. Абе, има народ да се повика, да не излави, да не признае нелегитимно решение. Се плашат, значи, на база на страв ги фаќаат, нема да можеш да се земеш пензијата, платата... Ако, јас ти реков. Така е. Замрзни, све ке видиш. Прво, банките ке ропнат. Еве, ке ни ги замрзнат, нели? Гангстери тоа прават. За колку дена, да не речам повеќе од месец-два, све живо ќе рокне, као банка, као бизнес, као све, ако народ реши да бойкотира. Гледај, само целаните у Европа шо направи. Сега работниците се спремаат. Готово. Четврта или пета недел. Готово. Гледај и се множи. Блокиран. Шо ќе праиш ти? Све ке ти рокне. Производство не можеш, не можеш да ги нахраниш. Своите семејства, шо си на власт, од каде ке ти дојдат? Производи. Ова го збореше Мирке лани. Знам што е. За Брикс. Се секаш како се смеја овие режимски новинарчиња. Абе, некој смеја. Што е тоа Брикс? Тик не го како беше? Мене ми е, го Брикс те адокаде. Години... Беше првата лоста. Не, не, пред 20 години кога го избација од НИН. Првиот, 20 и кусор години беше. Првиот новинар кој јави дека Шангајската кооперација так. Расте. Шо? Уште беше оној шпанецот, како се викаш, заборев, на Европска Унија, така. Шпане... Солана. Солана. Така.
Демек се смееш, како да неке постои Шангајски договор, не знам што. Човекот на две страници у НИН објави податоци и ова, она. Словенец. Так. Го испраќа, го објавува, НИН се дигна фрка, го избрка од работа. Не знам што стана со тој човек, али после тоа веќе никој не го сметаше за сериозен. Само што објави дека светот почнува да се мени. Стигнавме до БРИКС, еве го, одиме понатаму, пет земји ги примија, сега 34 се пријавија нови, сите со нивниот капацитет, човечки, значи бројност, нивната геостратешка позиција, нивните ресурси што произведуваат. Нема ни една западна земја. И колку се мирка до вчерашни најголеми сојузници на, на САД? Све која ги видов дека се некои големи колку Македонија, по Македонија до сега требаше апликација да има. Ете така. Разбираш? Така. Тука и Бангладеш, тука, нема, не знам кој, кого да ти прочитам, та... Во октомври е самитот која ќе разговара за новото зголемување, дали? Заедничка валута веќе е договорена. Нова банка за развој, наместо ММФ и Светска банка, готово, се трга, значи, се брише западниот систем на доминација. Со овие земји само, 48% од светската популација веќе доаѓа, околу 4 милиарди луѓе се тоа. Кина партнер ке стане, она не може уште, не сакаат да не биде рамнотежната пореметена. Така, да балансираат. Да, Кина ке биде партнер, ама не член. 43% од производството светско на енергија е на БРИКС. Систем за плаќање е изграден, да. Сега е конституиран АЛ центар за роботика и за да. Раст на приходи до 2500 ќе биде 635%. Ама не, ама 100%. Значи, сега е 24-та, до 50-та, колку имаш? 26 години, толку. За 635%. Да се вратам на членокот што го пишував, од која ја ослушав, дебатата на тројцата, така да ги речам, први личности кои управуваат со ММФ, Светска банка и не знам како се. Тоа на Страфорд беше некај? Не на Страфорд, на Харвард. А, на, кај там на Харвард беше? На Харвард, а каде што пред деканите и овие магистрантите, идните доктори науки, економски, им држаа предавање овие тројца личности. Значи, директорот на ММФ, на Светска банка, и не знам. То која година бит? 2013. Пред 2013. И го гледам целото. Ова каде што овие тројца, идните докторанти им викаат, наш совет ви е, да се ги спакувате на памет, да се ги спакувате куферите и да тргнете кон Азија, Латинска Америка, Африка, Европа ќе ја избегнувате, сад немаат иднина, Европа ќе еродира и ќе биде идната Африка. Ќе ги сменат улогите. Да, а овие ќе напредуваат. Ние, ја не знаем дека сите они имаат деца,
ние нашите деца, едни од, од Светска банка, вика, ја моите пет керки ги пратив у Азија. Европа ќе биде едната, Африка нема иднина, нивното GDP ќе паѓа, ќе биде под нивото на сегашната Африка. Можеш да замислиш. Викам, ја, Боже, само немој да го спомнеш Балканот, немој да речеш дека ги. Е, веќе имавме позиција договорена измеѓу Русија, Кина, нели БРИКС, точно. Заради патот на свилата, абсолютно. Дека Македонија како геополитичка, геостратешка раскрсница со стратешки центар за финансии Скопје на 5.500 километри единствен центар. Ни с тебе минува, како да ти речам, моќта, потентноста и ти избираш, еден ми е изборот, влагам у фашистичка организација мртовечка, да слугувам... Пред банка. Човече, да слугувам и да си игра дндупки со моја земја, со мој народ, со моја историја. Па кој бе ова може да го овозможи, освен српки, кретеноиди, дунстери, продадени, неспособни за ништо, ја никој од овие што се елита не би му доверила, извини, ни јавен клозет да чисти. Така, друго менеджер. Може да усерат све, и клозет може да усерат. Ќе го започат и него. Па ти кажувам. Така, Емрик. Неспособни за ништо, они немаат ни креативност, ни моќ за промислување, ни за тридимензионално гледање. Не може човек кој не го познава или го омаловажува собственото минато да знае да испланира сегашност, а каму ли да зирне во иднината далеку сежно, мултидимензионално да ги предвиди промените. Можете, како ќе случува? Он не може ни сегашноста да ја организира, а камо ли да размислува за иднина? Не може, разбираш? Две функционални мозочни келии, ако има само, и тие раздрндани, не можеш од тој човек да направиш. Значи, фино викаат турците. Одлајно не праиш ти керпич, па како сакаш со злато, ако сакаш помачкај го. Пак ќе биде лајно. И нема, тука нема спас. Затоа сите промени во историјата, исчекорување на човештвото во некој правци, различни од минатото, секогаш ги правеле луѓе со далеку сежен поглед, со многу знаења и искуства. Не со ароганција. Ароганцијата еве до кај ја доведе Европа. Да нема гс папир за да се избришат задниците. Да нема поише од 90 секунди топла вода да се истушира. Па, во Париз да ги гасат светлата у 6 саат на вечер. Ги активираа назад нуклеарните реактори, да произведува струја. Нема, што ти немаш фактички ништо, не употреба, виде се што смената на власта што напре. Два педера донесе, едниот љубавник му е министер, другиот премиер. Два трупа. Која Франција? Додека сега французите више не ги земат и стапоите и да си направат втора револуција, све ова ќе отиде. Сите индиции го говорат тоа. Ама нема. Еве, видија Америка колку земји више, пошто имаат они такво право у уставот, да се цепат, не признават, ке се отцепат. Више 27 држави дојдоа кои што 24 се противат се, на одлуката за отпадање на Грција. 24 се веќе на списокот решени да се отцепат од Америка. Тека, не ќеме да функционираме со оваква... Кога стигна до 178 рода, не знаеш дали се мушки, женски, не, више тоа не се ни важно, така. Дали се кретени, не знам,
марсовци, што се прогласуваат? Што се осеќа? Тоа ќе му текне во момент. Така од Джордж Трети, што мислеше дека е грмушка... Да. Што да правиш со дегенерик? Значи, сите овие индици говорат само едно, вика, дека... Избројани се не годините, деновите. За гангрена и за дегенерици нема лек. Не знам како да ти кажа. Само отсекување од здравото тхиво. Не може. Од остатокот на организма. Едноставно, не, ако те запати гангрена, то горе нема ти, си умираш кога. Меѓутоа, дегенерик е ментално поремето. Абсолютно. Не може апсолутно со ништо ти да го оправиш. Не постои психолог и психијатар кој може да действува. Можеш и некој да замисли, Мирка, 5-6 години дека некој тако конзервативен новинар као Такер Карлсон ќе оди да го интервјуира Владимир Путин. И тоа на своја одлука, значи своја режија. Па еве, он сам си кажа дека 4 години ова го подготвувал, али ција го проверува, го минира, го стопира, зака, никој знае што... Он е од богато семејство и затоа изгледа не му можеле нешто да го оштетат, да речеме, финансиски. Ама, фактот дека толкава овај, публика доби ова, му направија тие, тоа е која... Македонците имаат многу здрави поговорки. Цепенко шо ги собра и тоа... Секој поколение треба да ги има како да ти кажа, не лектира, како златна книга која ќе те подсеќа, да речеме пословицата, волот рие на шијата си фрла. Значи, тоа е за собствена штета која работиш со ароганција, тоа тече. Или, што си сеел, тоа ќе жнееш. Или кој на другиот гроб му копа, саму не го паѓа. Све се тоа, можеш да замислиш која концентрација на здрав разум ти ја праќа као порака за секоја генерација да знае. Тоа е морална вредност. Абсолютно. Пошто содржи вистина, есенција на искуство на генерацији што прошли. Која те учи да разликуваш што е вистинска вредност и што е лага. И вакви, целата книга, мислам, не може македонско семејство да ја нема Марко Цепенко. Така е. Мудростите. Или она песна, ја што, не знам, од секогаш сум ја осетјала како внатрешна химна. Народе македонски, срам голем е за тебе. Другите да те знаат, сам да се не знаеш. Да имаш онолкава историја. Да имаш онолкаво културно богатство. Да ти има Библија. И искуство. Така. Да донесеш ти религија. Да добиеш црква од император. Со статус Јустинијана Прима. Која да располага, значи Охридска архиепископија, која располага со 27 епархии кои стигаат до Средна Азија. Горе до Црно море, да. До Средна Азија. И да не направиш у ново време напор од Македонската православна црква, обновена, макар едно црквиче у Азија да постоиш. Што ти говори тоа? Загнилеш во човечкиот материјал кој ја заборел историјата. Да излезе Симон Херш. Ете така. 84 годишен новинар од Америка и на цел свет да му каже дека во 10 век, 9-10 век Русија ја описмениле и дале писмо двајца македонски монаси. Ова ти го кажувам оригинал. Не, да, избор. Ту Македонијан мон... Не, двајца македонски монаси, Кирил и Методи, и дадоа две писма, две азбуки на словенската
популација. Кирилица и глаголица. На чист, без акцент македонски јазик. Не Сирило и Методи, Македонија, не. Кирил и Методи, двајца монаси од Македонија, не Бугарија, не од Грција. Фино си, кажа човекот. Викам, види. Джабе, затвори Аману, затвори све што се вика универзитет. Види го човеков од Америка на 84 години да им кажуе на европејци, на американци, кој ја описменил Русија. И уште кажуе, уште и Лавров овде ка рече, така беше. Во Охри 365 цркви за секој ден. Никој не се сеќава дека во средна Европа, во средновековна Европа, во време на раната Ренесанс, Болонскиот универзитет не беше прв. Нашиот Охридски. Охридски. Кој отишол? Нерези, у црквата, на влезот, ќе види дали Колумбо, кога ја открил Америка, ја донесол во Европа пченката. Тоа 1100 која година? 11-12, така. 11 стои на апцидата пченка. Оди да ми кажеш ти сега мене, Болонја која од 1400 година постои, 300 години пред тоа пченката, како бе се нашла во Европа? У Македонија. Да. Семињата што ги откри Паско Кузман у ископилите, уште се копа. Семињата што стојат од пред у палеолит, неолит, не знам кога, уште у банката на на овие семиња стојат грмиња пуни со семе. Од неантичко, од преантичко, од камено доба, на кое саглам, ако имаме институти за истражување, ќе откриеш што е хибрид, а што е оригинал. Тие професори од Осака, што ми дојдоа мене за македонската леќа со која експериментирале 25-30 години и не можеле да направат хибрид, так. Викам, па што сте запнале за македонска леќа, има 50 врсти леќа по светот. Не, вика, ова не интересира затоа што не можеме генетски никако да им промениме код и масовно да ја произведуваме. И второ, тоа е, вика, едно од растенијата ретки на кои не може да се интервенира лабораториски и во животинскиот свет најкулата. Така. И ме натера на пазарот, идов 10 кила леќа македонска да им купам. Така е. Зато, и она графчето... Тетает? Не. Како се вика? А, у цацар? Или цацорче, или дјупско графче. А, така. Како вика. Малец. И од тоа им купив и 20... Тало седевме, бе. Викам, кој пат го поминав, таа бевме, вика, у Австрија и рековме, мораме да дојдеме, пошто ја водев и здравство, и политика, и све, ова. Така беше ми. И они до моето име се добрале, не ги ми прашував од каде, викам, еве, да ви кажам, шо, како ќе ви помогнам другачи, освен ова. Значи, поише знаат у Јапонија, на далечен исток, отколку овие дебили овде. Истото, ова ми се случи со оној која гостуваше на македонска телевизија, што го популаризираше својот витамински препарат за јачање на организмот. А, мислам дека. Германиум, нели? Така. Е, и имаше емисија и после со мене се сретна. И викам, шо интерес има тоа? Па не јам, вика, ја у Македонија дојдов со друга препорека. Вие немате потреба од мојот препарат.
вие имате извор на германиум во зелката, 12 месеци ја произведувате и во кисела и во свежа состојба. Вие сте пуди со германиум, вас не ви треба апче. Ова да Европа им треба, вика. И ако сакал да купува, односно да ни продаа на нас, немаше ова да ми го каже. Вика, вие немате потреба, има то вие. Вие секој месец можете да си ставите зелка у овај, да си ја скиселите или свежа да ја јадете. Пуни се со германиум, друг производ таков нема. Шо ке дадате пари ви? Тоа е здрава логика, а не он ја шо крадат, разбираш? Апсолутно. И со такви луѓе која разговараш, фино се осеќа. Ама замисли да ти седне некој геро со таков, ке рече, леле, овој не сака да не натера да бидеме селјаци и далје да јадеме зелка, да јадеме зелка. Наместо да си лапнеш од 7 милиардарки апче да си купиш секој месец. Имаме работа со луѓе без потенцијал за применливо знаење, не знаат да резонираат, не знаат да логицираат, не знаат да ги наместат коцките или како се вика да ги средат. Она како се викаше, Мирка, што се мислеше? Знам Рубикова коцка. Не Руби, они немаат они математички плочки за дечиња, нема, нема. Мали нема да ги наредат. Не. Нема разговор, да речеме како ја да си објаснам. Значи, имавме кретеноид, како Дюнер Исмаил, кој викаше сега е времето и треба да прифатиме мека диктатура на либерална демократија. На секој нормален човек кој ќе му ги наредеш овака зборојве, мека, па диктатура, па на диктатура на либерална, значи на слободу, диктатура на слободна либерална демократија. Тоа е таков нонсенс, таква глупост, да здрав човек со рационален мозок не би го изговорил. Кој имаш тој пример. Ја имаш она, не знам, дегенерирана гуска соросидна Мирјана Најчевска, која со цел памет излезе и рече дека педофилијата е нормална човечка состојба, бидејќи тоа било пракса од кога е свети век и е работа на инстинкти. Види го моралниот капацитет нези. Ужас. Ја едно време бев толку озлобена да ја прати фабер. Да дае Господ тоа што го препорачуваш твоите деца да го кркат. И внуци, и правнуци. Па и да народ те колнат до так крај на живот, да не можеш у гроб да лег. Педофилија ја промовираш. Педофилија. И уште седи и зима плата, што предава таму, не знам, на студенти, на шо? Та, беше дорога, во Чешка. Бе, кај сака нека биде? Па се налоти, затоа што незиниот сопруг го тргнаа там, престанува ги беше. Па, и сега, и сопругот, како не? Не, нема шо да збориме. Тоа е тоа што го каже, Мирке, сега го како практикуваат у пракса се нови образовни програми, некои си закон за родово е еднакво. Е, па тоа е бе сега, све шо е у Америка, ужас. Све е овде кај треба да се пренесе. Пред три дена јас се шокирав, кога видов на некој се сега го заборев уметник, перформанс, лоциран во изложба, во музеј на современа уметност, го направил просторот како игротека и направил готово. Да, направил на едниот дел Drag Queen, такви работи. И 16 плюс. И си изборише во на македонски синхронизирано. Е сега да влеземе каде секое дете забранетото го интересира. Внатре влегуваш што ќе види. Проекција на хомосексуална порнографија. Ако, одлично.
нема што не сме чули и нема што не сме видели, и ако уште малку постојат овие... На колоцимирке. Мислам, нека ме осудат и за говор на омраза и за не знаеш. Шо? На колоцимирке. Така, ако сакаш да ти кажам, ја ќе си го повторам, да. Моето радикално решение. Втора светска војна, која заврши, која ги изнесла у Москва, овие да парадираат војниците од статуци, нели? У Париз, кога ист такав процес на предавници, пета колона, да. Вишисти, мораше да маршира, да пројде низ масите. Овде, колку пати и кај тебе сум го кажал и сум го напишал, има да ми испарадираат од Ѓорче Петров до централниот плоштад, 11,5 километри. Сум си ги мерила, сум си ги планирала. У марш на срамот, од двете страни на партизанска народот, што настрада од овие сите свињари, колона на срамот има да пројде низ народен топли зец. Плјукање ли? Свиркање ли? Вртење на грб ли? Од политичари до кобајаги интелектуалци и новинари, до, не знам, полициски функционери, суди и судови, не знам, банкари, не знам, црковници, кои треба на магарине наопаку да се качуваат, да се стрижат и со катран да се прскаат, све ќе пројде за народот да доживее катарза, да се ослободи, разбираш? Дефинитивно. За да можат да заспијат еднаш со убаво, со затворени очи, без стрес, без страф и со надеж. Тоа е она што се вика генералка. Не може со живот, ни со нацизам, апсолутно, ни со монструми, ни со психопати, тоа нема. Вредностниот систем мора да се врати у образование од градинки, малецки дете. Па да. Не може интеракција, Мирке. Не може без знаења на собственото минато, не може без поговорките на Марко Цепенко, не може без нашите литератури, нашата историја, нашите поети. Ми имаме ние бере едно од ретките стекнати права кое си го негираме сами. Само 26 народи заради нивната историја богата и допринос во растење на културните вредности на човештвото имаат право да издаваат енциклопедија. Македонија е сведена на 2 милиона жители, го има правото да издаде енциклопедија. Што направија нашите политичари, вклучително и Груевски, кој се откажа да ја брани? У собрание влегоа хохштаплерите на Сорос, Владе Милчен, Бранко Геровски, тие, да рече дека оваа треба да се повлече. Да се повлече. Енциклопедија на народ, кој дал две азбуки. Колку народи две азбуки направиле? Србите, Вук Караджич у 19. век им праеше. Така беше. Две азбуки. Ревизија на овие заседанијата на синодот, на црквите, на православните цркви. Фалсификати правеа на вистинската суштина и пораки од Христовата Абсолютно. Наука. Кој ги исправаше тие? Богомилите. Така е. Така. Затоа ги гања, ама затоа стигнаа до крај на Европа. Цела. Франција, Германија. Нормално.
Има... Зашо они, они ја застапува оригиналната идеја на христијанството. Знаењето на западниот европејец. И сега ти мене ке ми викаш територија, пошто Европска Унија од 97-ма, кога дојде Љупчо на власт, следниот ден од држава не сведоа на територија како Палестина и ние немаме статус на држава во Европа. Уште. А членка на НАТО преговарале за да не примат, он те третира како територија. Затоа учки уште ни парадираат овде. И без них не може да се... Па нормално, уште е ција на власт овде. Абсолютно. И ми шес. Ние сме уште под робство на кретени. На колосални кретени. На мртовци. Разбираш? Ментални. Ментални. Мртовци. На дегенерици. Ја неам што да правам со Европа. Што мајка барам ја во Европа? Стаорци да ме јадат. Нема ни вредности? Ништо. Па, затоа се историјата тврди дека Европа никогаш не била цивилизација. Европа е составена, значи, западната хемисфера е состаена од збир на, како ги викавме ние, не дивјаци, вандали. Да. Они се вандалски племиња. И они стално останале... Не по целу на свет. Вандалите никогаш не се цивилизираа. И затоа си, во историјата Европа никој не ја вика цивилизација, затоа што они не се цивилизација. Они се збирштина од вандалски племиња, кои немаат вредносен систем, да се грабачи, колонизатори, масовни убици. Бореча, да не беа богомилите. Протерени на таму. Увие ќе беа човекојаци ден денес. Ама, пази, вандалите се збирна племиња, треба да ти донесам литература да прочиташ што правеле. Ушо верувале кој им бил нивниот поглед на свет, комуникација. Они немале ни писмо, ни јазика, ни... И книгата на Херемес Трисногистус, Катрина Медичи, каде прати? Каде го прати Пистоја да љубар? У Македонија? Види, ги најде у Македонија, ги однесе таму. И са они ги користат тие знаења, место ние. Види, ние немаме све што беше паметно. У Македонија беше забрането по партиска линија. Абсолютно. Или по не знам што. Или беше на страна. Кога де се прилагодуваш на, на она што ти наредиле, тогаш си опасен по нив. Поготово ако се групираш, или ако излезеш од кутијата или од параметрите на движење што ти се дозволени кобајаги, тогаш си опасен за нив. Поготово ако учествува у тоа народ. Ако ти се придружи, ако те гледа у очи и гледа дека не го лажеш и дека ако испунуваш и дека водиш сметка за општата состојба на населението, за секој граѓанин, сосема е друг погледот. Тоа е најдлабоката промена што можеме да ја направиме. Али не ни со борби за позиција, власт, кој да седне у која фотеља, кој врска да... Прво треба да се разгради системот на корупција. На подкуп. Ке подкупам, па ке ми учини услуга, па после ке ми запосли дете, па после... И пак нова тура на кретени треба да создаваш. Така. Тоа е ништо. Но вредносен систем значи да го поставиш на цврсти основи. Да биде суштествен, да биде така далеку сежен, да ти ја зајакне, знаеш, ние сме веќе и од натре, и ербетот ни е раздан. Мора да се научиме да се исправиме, да знаеме како, значи, да си ја зајакнеме кичмата, човеч. Да не може секој да ни приоѓе и да не рече, е, сега курдисај го сатот два сати на назад. Да се само почи, да порасне само довербата у себе.
Виж, шо констатираат луѓето што го слушаа интервјуто со Карлсон. Сите го спомнијаат тој период кога Русија, после падот на Советскиот Сојуз, се осеќаше толку деморализирана и разочарана у себе, изгуби доверба во себе и почнаа да сањаат за Запад. Тогаш почнаа да се појавуваат вакви шикишани, но додека не дојде Путин на власт, да го избрише, е тоа е генералната чистка што ја направи за овие 20 години. Уште има чистење? Има, ама ти да. Знаеш ли што значи? После Јелцин и Горбачов, што мораше све да направи? Прво да ги убиди русите дека се руси. Апсолутно. Сањаа да бидат американци као наши скороевичи. Можеш да замислиш кои тешки работи ве чекаат као генерација. Тешки, ама и лесни во исто време, Мирка, затоа што животот зависи. Историјата ќе се мени. Да, да, да. И ако ако не учествуваме сега ете так, као генерација, кога ти историски шанси по 1000 години пак некој треба да чека, ако биде светот жив? Додека не зближат грос. 1000 години се... Разбираш? Да. Ние, ова е кубурење со време, ама мораш сега да пройдеш низ тунелов, што ти кажува подсечката. Види, брзо иде времето. Вчера имаше на една деватна емисија, гледав критика кон нашава партија, затоа што ние белеме отворено, првиот ден ќе го поништиме преспанскиот договор, затоа што тој е неважечки, тој не постои де факто. Так. Хискача еден, сада не го именуваме од која партија, и вели, ао, вие си правите, си взимате ефтини поени на популизам, но тоа не е возможно. Меѓународни договори тешко се... Чекай. Поништи. Прво, тој што ти се јавил, не знае што е не меѓународен договор. Не мисле, да. Меѓународен договор до сега, у светот. Mm-hmm. Само три договори се меѓународни, со меѓународен статус. Меѓу нив не е букурештански договор. Апсолутно. Не е легален. Так. Дали разбираш? Значи, а ова од Нивице и не знам што го подпишува, тоа е грс папир. Нема никаква вредност, ја ти реков. Отиде Нимиц, после да. Тоа, у Совет за безбедност да ги даде своите два извештаја за да го цементира. Кинезите и русите му рекоа, војно си, ќе се прифаќаат, ова е Република Македонија. Веќе не е ни бивша Југословенска, него Република Македонија. Ај сикте. Знаеш кој не ја познава Република Македонија? Не ја признава нашата власт. Еде така. И нашата опозиција. Кој ги ферма, бе? Они не се ни Македонија, ни нормално. Македонци. Нормално. Има ништо. Они се упаднале у ова сферата на политика и војно се сега треба да ги испудиме и тоа на клоци и тоа и да им се доделат казни. Апсолутно, ме. За велепредавство, за работа против, за пета кола, све ќе им се залепи и ќе ги налепиме, ти реков, и со лепешки. Нема прогледување ни с прсти? Нема. Нема друго. Немам што ни да чекам, ни да гледам, ни ов, леле, погрешно ме разбране. Не, не. Сите одлук, не моравме, не моравте. Мораш? Или оставка да си дадеш, или да се убиеш за што си направил штета на населението, си ги посрамити коските на своите предци, не ме интересира. Затвор, доживотен, губење на права, на граѓански права, пензии, апанажи, ништо. Имот има да им се одземе. Све што беше кобајаги судија, корумпирано и глупо. Јас ти кажав на судница што... Да, знам, со два случаја. Извини, не бе, ова, не е важно кој, да. Него ти му викаш кој суд, прво да констатирам у кој суд сум викната ја. Е, кој ме тужи? У кој суд се наоѓа? Mm-hmm. У судот на Северна Македонија. Стоп записник. Mm-hmm.
Еве ги документиве. Лист на родени. Каде сум родена ја? Република Македонија. Кај сум завршила школа и сите сведителства, од основно до факултети, до све. Чие државјанство имам? Република Македонија. Изборен список. У чиј изборен список сум ја кај гласам? У Република Македонија. У чиј, кој суд ме суди? На Северна Македонија. Сте ме киднапирале, апсолутно. Јас сум у друга држава, не го признавам овој суд, ке ве дадам на Европски суд, ке мора да се објаснува. Утрча адвокати, суди од други судници, циркус се направи, човекот го прекида судењето, јас излез... Вие немате никакво право над мене. Вашиот суд не е мој суд, у моја држава. Не ве познавам, не ве признавам. Вие сте киднапирај, ке ве тужам за киднапирај. Си ги завитка тоа папирчињата, судијата, си отиде, си излезе, е тоа, ке ми... Пази, со кое право ќе ме повика, бе? Друга држава, да идам да гласам сега за нив. Они се странци за нас. Упаднало као терористи у моја држава, ја киднапирале државата, ја да гласам на нивни избори. Они не се субјекти на Република Македонија. Они се субјекти на Северна Македонија, измислена, нек си прават таму у Дизниленд, кај сакаат, у Бугарија, у Грција. На територијата на Република Македонија они немаат никаков легитимитет. Тоа дали се свесни? Им го земе собранието затоа што не им е останено од деден. Абе можеме до 100 години да збориме, али де ми се више ни... На 8-ми ќе си вакво... ќе ми се покаже кај вратата. Ќе видат они и врата и све што треба. Во... Израел, Мирка, ја мислам дека сега... Тоест во Палестина, не во Израел. Се пробува да се... спаси што може да се спаси, ама... деме као преку... Палестина за Израел, уствари новиот светски поредок го спасува. Нема ништо. Кој нов светски поредок е? Више тој ше умрениот. То Карл Шваб? Да, па тој е умреа веќе не. И на нифи ми е јавено веќе дека не постоја. Види. Прво, на светско ниво, јасно е дека се чисти, позиционирани се силите. Се чисти оставштината од ѓубрето на колониализмот, неоколониализмот, на нацизмот и фашизмот. Сите забораваат. Точно. Дека над 30 пати Русија во Совет за безбедност праќаше порака или нараше резолуција за забрана на нацизмот. Нацизмот, така. И неонацизм. Цела, цело собрание генерално, освен две држави кои гласаа против, тоа беше Велика Британија, ова Америка, Канада, не, Америка и Украина. Двете блокираа донесување на резолуција за забрана. Затоа Путин во интервјуто кажуваше на Карлсон дека истиот случај е и со фашистички Израел. 35 резолуции беа донесени, у кои се предупредуваше Израел за нацистичко однесување кон за геноцид, Палестина. Кон еден цел народ. И стално беа блокирани од овие западни земји. Ја нема да го заборавам. Никола Димитров, на едно гостување кај Миленко, мислам дека беше, тука и Груевски и овој, допрашува, со кое право ви на еден
една од основачите на Обединети нации Македонија, Република Македонија, ја представуваше Југославија. Доби таква чест да, при формирањето на Обединети нации, незиниот министер за надворешни работи да ја потпише, да даде изин да постојат Обединети нации. Вие да им кажуете нека Македонија ја нема, македонци не постојат, кој сака може шо сака да прави. Шо ми одговори мене министерот Димитров, копил еден од ВМРО ДПМН, кој го поставиле, тоа е една од грешките, кадровски на Груевски. Како можеш да гласаш против она што се вика нацизам јо? Да не ја подржиш Русија у оваква резолуција која даде најголеми човечки жртви во Втора светска војна да ја ослободи Европа од нацизм. Шо ми одговори он? Ние следиме политики на сериозни земји. Нема да го заборавам тоа. Кам ти ги делиш земјите на сериозни и несериозни? Несериозни се оние кои се борат против зло како што е нацизам, а сериозни се овие од Западот, кои сите беа со нацизмот. Војува како сојузници на Хитлер. Се направува кој поише трупи ќе прати. Тоа беше министер за надворешни работи од ВМРО од ДПМН. И он е Александар Николовски колку пути гласаше усове за Европа. Човече! Резолуција за ембарго на Руската Федерација. Нормално. Ембарго, санкции, не знам што. Ти нормал, значи ненормална генерација порасна среде нас, дегенерисана, глупа, неписмена. Кратко видена. Не може да биде, кај до кај да добаци неговиот поглед. До кино со холивудски филм. До машта колку е убаво да си американец или западноевропеец. Они тоа, они, пази како да ти кажам, плитки суштества кои се инфериорни, имаат комплексна пониска вредност за себе, он не може никаков идентитет да изгради друг освен пушачки, стреберски, изметјарски, евнушки, не може здраво, тоа се вика недопраено суштество. Така е. Разбираш? Фалично. Да ги наречеме квислинзи, ќе ги унапредиме. Квислинг барем ја зачувал норвешко од војна, овие идиоти. Квислинг си е квислинг. Така. Си бил пета колона и ќе си остане историски бе. Овие се шикишана бе. Како да ти објаснам бе. Срам ми е и да ги споменам у категорија на полнокрвен човек. Ке остарат и ке останат некакви полусуштества, затоа ја ги викав недопраен. Не можеш. Не може, едноставно нема човечки материјал, потенцијал за да биде полнокрвен човек. Одговорен, со совест, пред себе и пред семејство и пред минато и пред иднина. Нема, тоа е Мирка, тоа. Што очекуваш од политичари, условно кажано? Кој што одат кај Курти, Албин Курти у Приштина, да им посредува за коалиции со Албанците. Курти стана фактор. Нек се дане бе, ако си го бираат албанците. Јас да ти кажам, на албанците уопште не им се пишува. Не. У цела Европа. Овие која ќе паднат сите, исти вакви имбецили, нема, готови се, сите се. Они се ходејучи мртовци. Рекав, зомби не може, нема оправање од за нив. Еве ги се полетаат. Меѓутоа не ме интересираат они мене. Мене ме интересира каква чистка ги чека во Европа. Зашто ја поплавија со сите врсти на дроги и криминали. На нив не им се пише уопште добро, тоа и порано су ми го кажувала, ко сме гостувале. Вие ќе завршите као робије, бошто вие имате статус на робови. Доброволно сте го прифатиле.
вие ќе завршите како чистачи на клозети нивни. Западот вас нема да ве остави вака. Они што ми италијанска мафија, ја средија, вас ке ве, ооо, сега ќе видиш и у Мексико што ќе биде. Чистки ве, шо му влагаат, шо му... Мексико се пријавува за БРИКС, тоа ќе биде... Цела Латинска Америка нема да ја препозна. Тоа брзо... Дината на Македонија е само БРИКС. Ја ти реков? Така е. Прво има пат на свилата, второ ти е БРИКС. Уопште не ме интересира, мене е Западна Европа. Западна Европа, Ломоносов институтот им ја нацрта картата и таа ја објави в Нова Македонија. Се виде дека како ќе завршат сите држави во Европа. Многу фино и перспективно. Тоа е новата историја, се испишува нова страница. Кој ќе сгреши да пропушти и да влезе у новата историја, жал ми е, Македонија не смее да се го дозволи. Апсолутно. Тоа ќе биде наша реализира... историска грешка. Значи, нема, после 1000 години пак може да дојде некоја така. Не се пие на секој 5 години да се мене. Ова е или сега, или... За срике имаме здраворазумски македонски народ. Ја се радувам дека се враќа цела една генерација. Еве ги доаѓаат, школувани се, фала Богу, ама здрав мозок македонски имаат и сакаат да се вградат у иднината на Македонија. Штом напуштиле тие срања од држави у кои ги однесоа родителите по потрага, нели по парче лепи ова. Штом се враќаат овде да се вложат, тоа значи дека се пуни со капацитет, со желба и сваќаат дека таму нема иднина више на запад. Апсолутно. Ни Америка, ни Австралија, ни Канада, ништо, све е тоа отидено. Едно од нашите заложби е... Нас ни треба тука да си дојдат... По дефолт издавање на државјанство и пасоши на секој македонец по род. Нема што да имам процедура на проверки. Му следува. Му следува и во Албанија, така, и во Србија, така, и сегде и... Знаеш кај го направиме? Но, да. За во... Да ја образуваш новата елита политичка и интелектуална и све, треба, знаеш, најквалитетното што ќе дојде и ќе го препознае народ, све да влезе тоа, да, таа енергија за брзи промени, за штедење на времето, за... Зошто ќе треба многу, школството треба од корен да сменја. Од корен. Ја порано викав радикално на факултет, абе динамит треба да ставам под секој факултет. Што предавате последната генерација саглам професори, се пензионира и ги донесовте од ЦК, од комунистичка, од Сојуз на комунисти партијата, нивни пулени да, као Денко Малевски и компанија Фрчковски да ни предаваат. Ги спомена Мирка, македонците во Албанија. Знаеш кај го одржавме сега конгресот пред 2 месеца? Во Пустец. Меѓу нашите македонци. Нормално. Однесовме донатене. Ама не можеш да тапнеш у Пиринска Македонија и у Егејска уште. Идеме и таму веќе се шириме и без никаков страх. Значи, они треба да имаат право и да гласаат овде. Да, имаат. Донирахме, Мирка, учебници за македонските дечиња, сега организираме, нели, облека и сите тие работи. Да си го научат, они прво да забрани ти дека дека... Во Турција бевме по Измир и ми однесовме на нашите, знаеш, со каков жар, со каква жела, со каква радост, не пречека и ги примија учебниците на македонски јазик. А зашто ние македонците и покри тоа што сме биле под власт турска, неаме омраза кон нив и они кон нас? Точно. Затоа што прво ние цивилизација, второ они цивилизација, шо барале од нас само да ги почитуваме законите на Сулейман Величество. Ништо друго. Га не ми глума тоа бегови локалци у 19 век, кога веќе пропаѓала Турската империја, шо правил. Ама тогаш баш имало, така. Да, ама тогаш имало веќе и македонска организација која зме функционирала, кога веќе ција учебници ја има. Точно. За како действувала подземната држава против една империја, они за себе спремале податот дека
Америка ќе ја срушат од внатре подземно нивните, еве го. Тексас кој све се добра, сега ти вика. Каде? А ќе ве растуриме. Најголемата економија во САД е токму Тексас. И седмо светот, Мирке. Што ми Флорида без се Тексас, прибружа... нуш, ништо. Готово, што ми има толку, ја не ни знаев дека толку си имаат вградено локалните устави нивни државни, дека кога ќе решат дека преку овдека им е од федерална управа, ќе се отцепат, ајде да ја видам. Пола Калифорнија ќе јас нема. Му прати овој на Флорида, Десантис на гувернерот на Тексас, Гарда или 6000 војници од Гарда. Као ајде са дојди, прати ми. Зато што си имаат и устав, од... као што си имаше и во Југославија, за која република... Територијални одбрани. Ако, да. И ти сега, шо ке ми... Тоа не можеш. Значи, која ќе тргне правецот на историјата во еден правец, и можеш да се врти, да се правиш, да тркало. Нема. Значи, низоската, нултата точка пройде, од другата страна излага така нов свет. Ти можеш што сакаш да смислуваш, кога не можеш више ни хутите да ги победиш, ни палестинците не можеш да ги победиш, ни ништо не можеш да направиш, не можеш ни да замислиш да ја допреш Русија, еве, се помоча, само што им пуштија... Такво, како се вика едно... Дрон. Една мамка. Ке поставуваме атомско оружие в космос. Еве на цел Вашингтон се тресе шо е овие одгоре атомско... Па ке ти пуштаме шо сака. Прво не можеш да го стигнеш. Ни у хиперсонично, ни у ова, ни у ова... 50 годиница, напред, Мирка. Кутритер си каже редовно, и каво, ама каде... Ама што да ти каже кога еве ти пуштија ли вакцина против рак? Да. 50 години ја спремале. Зошто секоја вакцина минимум 50 години. А некако вашо ни ја понудија пред 3 години. Со 8 глувци на кои експериментираме. Да. Значи, ти вика, рак, ајде, парирај ми. Имаш наука? Имаш податоци, имаш експерименти, немаш. Зашто Куба е веа? Климене, корегира, 27 држави се со поддршка на Тексас. Е? Со те мнозинство? Ја мислам 24. Кој се ми? Еве, расме... От тези, значи мнозинство има. А они се ми радјанска војна се. Чита по едно, на едно порталче, дека пензионери, а не ве генерали, полковници шо биле, нели патриотско криво во Америка, веќе имали кризна штаб. Ако, нели Трамп рече овој будала, вика може за 8 месеца 3 светски војни да вика да започне, вика мора да се превенира. Види, и најверојатно се организира за прво, така. Америка нема војска, јас сум ви кажала, сите извештаи на Пентагон ги читав со години, они кога спадна на 475.000 војска. Така. Британците нели се 78.000, така или 76.000. Америка има само толку, од кои 60.000 регрути се неупотребливи. Дисфункционални, на хартија ги. Нови луѓе не се пријавуваат, порано, нели, да. Црните, не знам какви, слабо платени, да, за пари да се пријавуваат. Не ги купуваш сега. Не се пријавуваат, војска фактичка нема, Пентагон. И тие што ги има, не се оспособени за никакви дејства. И тоа што беше нормално со вакцина на гото тепа? Е, и тоа, све кој ќе собереш на купче, они не гледаш у Црвено море, не можат ни една акција да направат, не гледаш кој втор, трет брод им го мават. Хутите се мотивирани, тоа се, како да ти кажам, народ кој нема друг избор, освен да се бори за својот обстан. Твој колку 10 години се тепат во Саудиска Аравија? Се тепа, да. Сега ти реков, они имаат оружје. Времето не стои. Точно. Времето тече и која ќе ја приметиш шансата, ти ја зграбуваш. И уште ако имаш енергија внатрешна и имаш сел, посветеност,
и нема, знаеш дека ќе платиш и со жртви и со се, али нема шанси на пораз. Гледаш ти, Израел не може да победи. Не може. И покрај сите оружија што ги има, изба... 20.000 цивили умије. Па, и кој знае да. Уше колку, меѓутоа не можеш. Палестинците, пошто беа принудени да се раселуваат по цел свет, а беа најшколувани меѓу арабите, најцивилизирани. Поети, све, филозофи. Ги има над 25 до 30 милиони по светот. Можеш да замислиш таа маса кој ќе се враќа кон своите огништа? Нормално дека ќе го снима ционизмот и Израел. Ке мора да се дислоцира и да бара од Господ нова, да им даде нова титула на избран. Кај именно, кидат на именно Байкай? Тега се обидуваат да Русија... ги нацелат територијеве што се во Украјина очистени. Е, нали, да. Негде, не е само тоа. И некој остров у Африка, не знам каде, да ги... Ти, кој ќе им дозволи? Африканци ќе им дозволат на евреи да им дојдат? Не... Евреите сега ќе видат што е цигански народ. Они нека идат у Америка, нека се прибираат таму. Да. До душа, за војна вистината. Само ја ќе ти кажам. Да. Евреин у Тексас нема да влезе. Нема да влезе. Апсолутно. Уште помалку у Флорида. Мада за војна вистината, Мирка, ако се секаш пред два месеца, три, кога бе актуелни на почетоците на конфликтот у Палестина, се собра евреите нели да протестираат против Израел. Дури влегува и во Вашингтон во нормалните евреи, да. Не ги мешаме со ционисти. Со умоболни исчашени умо, мислам, уопште не разговараме за животни, за зверови. Нормалниот евреј нема зашо да ми смета, нити на некој ќе му смета. Па ти бе најголема жртва и на самите евреи во Втората светска војна. Па, ти само кажуваш тоа, пати, второ, дека првиот ешелон на Хитлер беа евреи. Да, само, па, види, каповците у полските концлогори беа евреи, бе. Па Сорош имен. Па, ја не знам што да кажам. Тоа е несреќата на евреите. И они нива тава гарда се покажа, еве шо е. Работела на штета на... Срам ти е да ги гледаш мајки, татковци, дедовци им испо тепа и ти да забораеш дека си бил жртва на зверства и да ги преиш овие зверства. Неам нич милост. Ова одлуките на судов. Каква карма ќе за 10 години не е само карма. Да. Кој евреин ке може нормално да шета покрај и да го препознават и да го плјукаат тоа. Не можеш да избегнеш тоа. Не може. Ке си го судат собствените деца да се срамат од своето потекло. Нис тоа пројдоа кмерите. Нис тоа. Не може. Еднаш, кога си бил жртва, вториот пат стануваш звер. Се потврди тоа. Виетнам беше уништен од гаѓање, од мање, ова. Истото, после тој погром низ кој пројдоа, им го правеа на камбоджанците. На камбоджанците. Ја нападна Камбоджа. Без потреба. Значи, еднаш, ако си бил у позиција на жртва и си заборел низ кој болки си прошел и стануваш звер, нешто не е уред со тебе. Со генерацијата. Значи, просто е несватливо како е можно тоа. Ама психата, ако се поремети еднаш и тргаш, ако ти е лидерството наопаку и ти у тој стрес од предходно што си бил, ти више не си нормален. Треба да чекаш друго поколение да стаса, за да почнеш генерално чистење одно да градиш здраво јадро. Апсолутно. Така да, ја мислев дека евреите... После тој холокауст, после такви убиства масовни и све, на кои ние им направивме споменик овдека, да. Нели? Да заборавиш на тоа и сега да ми правиш тоа на друг народ.
И, тоа, и да не се срами, принял, обе ручке да му дојдеш. И да, да не се срамиш од тоа. Тоа мора да си више длабоко, како да речам, гниеш, трулеше тоа. И затоа овој свет, у сега, задните денови што го гледаме, е извесен неговиот крај. Ништо нема да биде како што било. Све ќе биде скрос различно. И нема шанса да го смени. Тој пат по кој оди сега светот е за крај објавување на нивна смрт како запад. Тоа е... Чека буквално преструктурирање. Да, комплетно. И ја не сакам да се најдам у клубот на као држава и као народ, да се најдам у клубот на овие губитници, овие идиоти, масовни убици, апаши, гангстери, мафиози, дегенерици. Тоа не ме интересира, тоа не е наш свет. Тоа е друга некоја територија, планета некоја. Пропалитет од звезда. Нема уопште не интересира на свекето. Немаме што да бараме ние, ни со бугари, ни со грци, ни со албанци. Од Албанија, со мафиози, кретемози, уопште не ме интересира. Ние сме цивилизиран народ, со јасна историја, јасна позиција и геополитичка, и историска, и каква сакаш. И немаме ние што са. Си го градиме нашиот свет. Ово го мисли, јас верувам 70-80% од македонскиот народ. Јас сум убедена дека да. Целиот народ си го мисли тоа. Точно. Нормалниот народ, така мислам, ја не зборам за Шикишана и ти реков дегенерици. Дегенерици се дегенерици, тие, ако се жали, ја не ги жали. Не. Тоа е како, се отпад човечки. После тоа што не го праја 30 и кусор години, Мирке. За отпад човечки не вреди да се троши. Нема жал. Затоа што, убаво кажете, не може едни поред други да бити сувано. Абе, немаме исти вредностни системи, не знам како да ти кажам. Ако за Најчевска е нормално педофили Абсолютно. Да ни ги работат децата, неам ја ништо заедничко со неја. Така си. Ако е тоа нормална состојба за такво суштество, да даје Господ да дочека и деца и внуци да ја завршат као материјал на педофили. Нек си живуваат на нив. Така е. Кога мајката нивна ова го препорачува како рецептура за здраво поколение. Понижување до понижување. Не сакам. Уопште не ќам да разговарам за да би. Или треба да изградиме лудница за вакви случаи и да ги собереме на купче или порано ти кажа. Да. Локацијата што сум ја мернала на Мариово е супер. Само камен има, сончева, ова како се вика месечева, баш локација. Ни дрвце, ни вода, ни склониште, ни ништо. Песок и камен. Пушти ги у отворен концлогор да видат како изгледа. Пат за излез нема. Поскоци има, змии. Остај ги да се организираат како обштетствена заедница на дегенерици. Ке да видат колку ќе обстават. Ке ги се. Се убијат боле. Зашто? Може и ке се јадат. Човеко јадци може ке се бидат. Пошто друга храна нема. Нема трева, нема излез, нема вода наоколу, нема ништо. Ништо! Бујро, шо ке платјам ја затвор и да градам или... Е, направи си држава там. Видам шо ке правите. Немаш, от... Немаш ни склониште да направи. Кој не бил, не знае. Точно. Таму ако немаш водач, не можеш да се вратиш. У нормалан дневни пат, ни ништо. Само поскоци и ова има. Ние имавме водач. Така е. Инаку, нема начин да излезеш од таму.
ништо што кретини од Запад, психопати ги дефинираат на Мирке веќе, што им е последно нешто што ќе се обидат да парем како што најуват, нели, преку таа воена вежба 9000 луѓе. Аха, и ние ќе идат. Па 45 луѓе веќе се изпратени. Молим те, нека идат, нека учествуваат. Ја рекам да идат сите, Мирка. Не, не, колку ќе идат наши? 40 нешто луѓе. Супер. Сите 40, да даје Господ, фино да си останат там, за стално. Ке пробат да, да исценираат конфликт во Приднестровје. Тука ме, ја мислам, буквално, ќе се подпишат смртна пресуда. Абе, деге, какво Приднестровје, деге? Е, не го каде, е, не го каде. Абе, не се занесува, ти не гледаш. Вчера, колку им бомбардира? 700 души им загина за 5 минути, бе. Тоа беше одмазда за... Колку генерали, овај, инструктори им загина? НАТО инструктори. Па, доктор, па кој мислиш, они више војска не гаѓаат? Гаѓаат персонал, бе. Точно. Да, НАТО. Ајде, нека излезе НАТО на Мегдан. Иди, прво, ќе ја прегаза цело е... Украина и после ќе си ги частат унгарците. Е, тоа, да, тоа ми беше поента, Мирке. Русија нема потреба на Дунав пак. Ќе си ги вратат да. Територијата од ова, кошто и ние ќе си ги вратиме од да. Егејска Македонија и Пиринска, како што они у картата на Ломоносе. Да. Така, да, така. Ќе си се исправат грешките од минатото и кому иде. Грција ќе си биде она што си била од секогаш. Там. Тоа полуостровот нивни. Колку концептуално различно спротивно тоа што мести медиуми рево. Представуваат како кој медиуми бе? Го објасниме сега. Вечер кој медиум? Има, има медиум. Медиум да се вика, кој медиум, со кој капацитет, која вест. Ја ти викам, не отварам телевизор затоа што неам што да чујам од Гранде Дивец, кои взимаат плати за да бидат мегафони на газдите и на политички корумпирани групи и слуги на Сорос и компанији такви, на Клаус Шваб и на такви, кои немаат само чувство, немаат само почит за себе прво. Тоа се гмизавци. Ме се дотвориш немаш политичка ти, академија, Симек, Боце, Делчев, Никола, Картин, нешо. Они... Ние немаме дипломатска школа, бе, они Мирке отварат Конрад Аденауери филијали во Македонија. Па нормално, и тука се обучува. Па о, нормално. Да, чувај, да. Зато што е отуѓен, он не знае дека припаѓа на македонска цивилизација. Он нема светоглед, он е учен да е инфериорен, свиткан, да, безрбетник и да биде измеќар, слуга на некој што он го доживува као моќник. Нема само почит. Знаеш што значи кога немаш само почит? Ти си спремен на све. Ти да, не се поштуваш себе. Да. Кога не се поштуваш, како сакаш друг да те поштува? Сакаш со човек? Не. Сега да прашам нешто, ти најуго ги познаваш овие работи, затоа што токму во тој период кога пропагандата на Енвер Ходжа беше најсилна, нели, со Иридентата, да, со не само за Косово, него и тука не, се праќа, да, да, и се знаеш кога финансираш Енвер Ходжа. Каков беше тој лик? Кој лик? Енвер Ходжа. Кон Македонија, конкретно. Ајде да не збориме кон Југославија. Беше тој класичен, како да речам, комунист, комунјаст, од најдолен тип. Така. Као што беше и Чаушеско, отприлика. Им забрануваше на македонците во Албанија да имаат македонски имиња, нели, они беа кумови. Ти реков, ти не можеш да... Зашто те прашам за... Тоа беше од 50-те години. Так. Со него ни Русија не кеше дека работа. Едно време со Кина беше? Кина со Мао Цетун, тоа беше друга. Тоа, значи, они беа маоисти. Маоисти, да. Таму се развија, па се пребација на Косово, првата генерација. Знаеш зашто те прашувам?
Затоа што едно политичко движење или политичка партија, веќе има и 20 пратеници во собранието, сега појавија таква е... Отидоа на поклонение кај Енвер Ходжа. Да. На гробот на да, Енвер Ходжа. Да, да, добро, не може да избегат тоа. Али Ахмети е еден од... Не, што беа... Зборам за левица, Мирка. Која левица? Апасиев. Етоа ти е Апасиев. Јас која видов каде идат на поклонение, јас се шокирам. За глава се пајкам. Апасиев. Мајко мила. Ајде да захмети, не ми е чудно, оси пише. Беше со на тоа. Да. Беше да прима пари од грчка влада, од германска влада, сама Меркел си кажа колку иму платила. На левица? Па да. Све беше еден протест. Ајде, еве, ке речеш и со гркљани биле заедно. Еден протест не направи заедно по примерот на грчката, еве да речеме, левица, да, кој направија студентски протести. Значи, левица не е проект на политичка елита грчка или, град, или ова, не. Да. Она е едноставно цијашка креација за која беа задолжени политичките елити на Германија, на ова, за натоизирање. Затоа левица за мене не е левица. Колку сака они да глумат, они се приклучок на проектот натоизација на Балканот. За нив е Македонија и Србија опасност. Бидејќи, ако градат добри односи со Русија, и Кина, таа територија им го провалува планот за активна партиципација на Балканот во проектот Евроазија. Со тоа се, Македонија им е клучен дел, нели? Зборевме за патот на свилата. Русија е длабочината. Плюс Црна Гора, гледаш дека е спорна. Ако е у НАТО и сите се чудат како може од 500.000 парче земја да биде толку важно за... Важно е за да го контролираат Јадранско море, да нема, да го пресечат патот на свилата, да нема, нели Кина ги купи пристаништата и у Солун и у Пиреа. И купи наменски, се знае, нема да вложат. И они ти, ако не планира, и они добра. Сакаат ова да го развалуваат и уопште нема да ме зачуди да сакаат да дестабилизираат Македонија, бидејќи Србија е едно парче земја, ама Македонија е клучот. И они тука, што видов дека бугарите не му даваа да прелета на Лавров. На Лавров, јасно е кои се играчите дато што сакаат ова да го стопират. Нема да им успе. Да се срамиш од собственото древно знаме, 16 крако сонце, што говори? Па говори тоа што ти не сакаш, не сакаш ти уопште да бидеш забележан, маркиран, како живи суштества со собствен идентитет, јазик, вера, традиција, историја, културно наследство, све. Сега само и да помане, одамна се знаме. Него сега на конгресот на левица, не пленум го ни го велат, имаше огромно знамето на овој на Грчев, нели, ова, вентилаторов. Никаде немаше Евова знаме, што ни е во. Абе, не очекувај, вака. Значи, проценката си ја направил и нема што да се занимаваш со нив. Си ги видал кои се портретите, кој е човечкиот материјал, фаците кои им се, действата кои им се. Кој е кандидат за претседател сега? Кои им се коалиционите капацитети и со кого? Ванковск. Јасно ти е дека се работи за, како да го речам ја тоа, шкарт.
Што ванковски? Како се вика тоа, индустријски шкарт ли? Како се вика тоа? Спира. Нешто, да. Шкарто нам... Фрла, дјубре. Стока со вградена фабричка мана кој нема, не може да се пласира на пазар. Ето, тоа е дефиниција. Што може... Што ке правам со фаличниот? Ништо не ти треба, неупотребливи се. Може да ги стави ова постојна, како да речеме, изборна комисија државна кобајаги, односно клуб на криминалци, избрани од полиција и од амбасади, невалидна е. Не може да произведе, дури да ги стави на список, затоа се действува на терен, трибуни, ке излеза со овако, и кај ке рече, ако сакате да продолжите живот во криминал, да ви, да изгубите и она што малку останало од македонштината и Македонија, Бујрум, еве, ги гласајте ги. Ако не, ако сакате чиста, нова, здрава, права, перспективна Македонија, излезете од таа тема. Као што прават сега, гледаш, пред изборите, гледај, колку му е рейтингот на, не само на Бајден, него и на партијата, до кај стигна 25-22%, толку... Ако и тоа не е на билдон. Не, не, па све е крадено. Мирка, ali што тоа... може не, Банковска да донесе квалитетно на... Ке видиш. Или се нуди како... На Банковска брати не, ке не разговара со неја. Он ни кажуеше опасна е, не знаете колку е превртлива и колку за, за слава и титули и ова. Све може да прави. Собствената фамилија не ја при... Фамилијата се има откажано од неа. Према тоа не сакам да разговарам без... Так? Ја ти реков, и вие треба да заборавите на тие ликови. Можете да ги смеете, можете јавно да кажете кој се. Фала Богу, за секој од нив има еден куп така документација. Македонија е мала, секој секого знае. Нема што да губите ни енергија и учествово. Вие треба своите програми и своите намери да, да ги соопштувате. Учество во, во шарена револуција е неопростливо. Тоа што ги отвори, тоа што отвори пандорината кутија во Македонија. Еди бери. Да. И тој како беше студентски пленум? Така, па ги гледав ми и пленумите и се. Да. Јас ке ти речам. Ако сакаш за душевното здравје ваш, што ме чека сериозни... Тешка работа. Епа, зато што покриена Македонија со секакви багабонди, агентури, свашта, а имаат интерес луѓето, знаете кои проекти сега се спроведуваат. Македонија е една од клучните точки. Не може тука, кога Русија, гледаш ти, Турција се пријавува за да влезе у БРИКС, да, јасно ти е, таа НАТО више нема да биде членка. Јасно им е на сите што се... Афганистан ти, кога го прочитеа сега, готово, се глава. Афганистан е... Талибанците имат поише памет од овие тука. Удали. Не ги подценува, талибанците се школуваната генерација. Тоа ќе ме заеба. Не гледаш какви проекти градат таму. Тоа е подценување Запад што го има да понижава секој друг, затоа се шокира, ќе се изненади која ќе... На очарите ми падна. Која ќе види, кој ќе види Бангладеш на листа за прием, кој ќе ги види... Ти земи, не ти се верува што гледаш. Саудиска Арабија, човече. Саудиска Арабија е уште земја. Ти гледај тука од 2 милиона, 3 милиона жители и гледаа Македонија која се убаци у кретенски, у клуб на кретени идиоти, убици, фашисти, нацисти, да си го измени својот образ, да си замисли. А ти најтешките казни ја ќе ги барам за овие, што ме упикаа таму. Без знаење и без одобрување на народ. Ниједе не смее да куртули. Нема олеснителни околности. Како што евреите ги брка злосторниците да за Холокаустот по цела планета, ние ќе имаме таква структура да ги гања
и Шекеринска, и Фрчко, и Бранко, и оној шупливиот од Муртино, сите. И овиот опозиција условно. Немаш каде, да нема каде да се скрие. Нема таква дупка и таква пештера кај што ќе се скријат. Ке одгледаме поколение на истражувачи на терените да ги ловиме. Сега нек си прават, оние пластични операции, ако може да сменат лике, ДНК не можеш да смениш. Значи, доста беше. Доста беше. Фала Богу, овие 34 земји се до едната година што фино ќе си влезат. Да видиме кој е свет, а кој е полусвет. Ке се погрижиме и Македонија да биде дел од тоа друштво. А не, ако сакаш иднина така, да имаш, ќе си ја завземеш позицијата што ти е дал Господ, да бидеш геополитичка и стратешка раскрсница, која е фикс, све у светот се менја, само овие податоци не може да ги смениш. Може е... народ да изумре, може држава да умре, али позицијата геополитичка, геостратешка раскрсница секогаш ќе постои, некој ќе ја активира. Дали била патна сила, дали била Вија Игнација? Не... А затоа нас не држаа неслучајно. Од Втора светска војна наваму или од Букурештански договор наваму да бидеме слепо црево на Балканот. Да немаш комуникација исток, запад, север, југ, него само север, југ. Така е. Тоа беше со план за да ја задушиш природната овај стратешка раскрсница. Каде што твојата политика надворешна треба да биде само да споставиш цајкан, кој во овие, како се вика... Собраќаец. Да, собраќаец, кој ќе ги држи отворени, ќе ги координира сите патни правци. Не само север, юг, исток, запад, него северо-запад, северо-исток, северо-запад. Значи, 8 правци имаш ти. И твојата надворешна политика секогаш треба да биде политика на стратешка раскрсница. Прво семафор, овој ќе пуштиш, па ќе пуштиш оној малку, па ќе успоставиш ред, да не се загуши сообраќај, да нема криза некаква. Тоа е функцијата да бидеш геополитичка и геостратешка раскрсница. И треба да си ја вратиш таа позиција. И тоа како има алтернатива? Да. И тоа како? Не е една алтернатива, имаш 1000 алтернативи со тек на време да ги модифицираш, да ги допраш, опраш, надградуваш. Тоа е, ти имаш осигурана иднина која ти ја прекина една гуска, една бројлерка неспособна со еден селјак црпка. Ја се проглашал се дека го црпнал Господ. Нива. Па ти реков, уште еден избран. Малку се ненормални ве овие ционисти, малку се не знам кои други, ексепшнал американци, све избрани, у ствари умоболни луѓе. И ние имаме се. Да умрам од срам. Една страна у историјата ќе пишува, е, овие беа идиотите од таа генерација. Црна страница да пишувам. Ке се погрижиме да завршат на буништето на историјата. Они се на буништето. Они се, да, меѓутоа и физички. Ама физички, тоа им следува, ја ти реков. Фино. Ако неке да умре од куршум или од бесилка, да. Молим, има фино или отворен затвор Мариово, или фина зандана... Мирка, со... дали се согласуваш? Малце да видиме прашања од публиката има? Шо бе, и прашања ли има? Па дигни да, ми ги на очари. Одма. Ја не гледам без на очари. Ајбе да завршиме малку, да легнам да спијам.
Ајде да видиме. Така, на брзинки ќе прочачкам, има бајаги. Што да не сакаш да се бајле да одговарам? Не, не, не. Десетина минути. Гледаш, вели, на нашите да им кажат да не само им и газ ке дадат. И не им и не гајли, како ги се викаат. Кои? Гледаш, вика, нашите, вика, и газ ке дадат. Да, па они дадоа, што газ ке дадат. Да. А не е лошо да видам дали децата нивни ке им судат. Абсолютно. Може и да им пресудат. Меритократија треба, абсолютно. Без системна меритократија. Па, без вредносен систем. Да. Иван Спасов вели, гледајте ги интервјуата на кинески и јапонски амбасадори, слушајте ги како со мерак зборуваат за македонската историја. Знаат целата вистина, а не западните копита. Еш ти паметниот народ, наш. Македонецот е... Ја ти реков, да. Нормалниот, здраворазумскиот македонец си постои. Само е маван по глава од нашиве кобајаги елити. Еден е патот. Ете, ќе ги оставиме ние на тој пат, не се секираме. Е, шо, ја мислам дека. Биле, така кажете за педофилите и на што ги носат децата од школа да гледа. Тоа е нормално, јасно. Така е. Америка што ги презентира, тоа е вредно за нив. Само Бесилка, вери. Жарко Чувринаски. Па така е. Вирка е, Мирка е вика таков маш, и слушайте ја. И јајца ми се влечат под нога. Така ли е, Боже? Джабе шо се мажи, ко немат кохоне, Мирка. Мадиња се. Таги Сокол вели, се плашам дека ништо помалку освен револуција ќе спаси Македонија да издојде. Не треба револуција, зашто да ми гине народ? И така се измучи со урге и... Фина стратегија да виш како ќе биде тоа. Нема потреба да ми гина деца. Драган Илија, до класната. Обедини го народот македонски околу две прашања. Под еден, македонецот да чувствува дека е македонец по ум, срце, душа и род. И второ, македонец да се чувствува со другиот македонец. Па тоа го имаме ние. Така е. Нема што да ги учиме, нашите се тоа. Има тука, тек тук. Дегенерици, ама тие не се мнозинство. Исто Драган Илиев додава дека прогласување на преспанскиот договор со Грција за ништовен, врз основа на Виенската конвенција, раскинување на договорот со Бугарија, заради да. Што е понижувачки и штетен кон да. И за македонскиот народ. Јасно. Значи, тука ни фали нас, ако можам да забележам, ни фали да, си, овај, да се обратиме до Обединети нации, за резолуција за признавање на македонските малцинства во овие балкански, нели европски земји, кобајаги, и НАТО земји. Уште не може македонското малцинство да си ги изрази своите чувства и своите потреби во Бугарија, Грција, Албанија. А и... имавме блицкиот договор, се сегаш ми ќе послухи. Затоа ти викам, да. Ние тука Обединети нации, ама ние немаме никој да не представува во Обединети нации. Тоа пак треба со помош на Кина и Русија, иначе не може со... Тики ли имате, поздрава, вика, одлично каже на Мирка. Изродиве што го лажат народот со војни санкции ќе платат. А, да, ќе платат, нормал да ќе платат и тоа скупо. Драги Сокол, бугарскиот пасош треба да се забрани за да обстане Македонија и македонците. Нормално. Е многу брзо ние, да. Повеќе се меѓусебни они си разговарат. Коментари. Вика добри луѓе, лајкувајте, поздрав Ванчо. Што бараш у Опсе? Опсе шо е? Абсолютно. Тиклима вели, Германија влезе у рецесија. Е, па, добро дека 100 најголеми фабрики се затворија за железо и останато. Готово е, та, фино. И па да ви се Мирка од рускиот газ. Ама не само тоа, бе.
Така е. Политика на зелена енергија се виде, сите лаги им се видоа, промени на клими, они не знаат ни она што е, да речеме, физика, дека сонцето старе, дека зелена енергија значи смрт за планетата, затоа што ако нема CO2, CO2 да. Нема растенија, ќе се претвори у пусти. Мислам, за кретени збориме, пак ти кажува. Космички. Космички кретени. И ако идеш по нивни пат, ќе направиш Македонија пустиња, да речем. Точно. Е. Борис, поздрав до гостинката и секоја чест за искажаниот збор на сите времења. Кој ја дефинира ситуацијата и околности дека е нас, Калакурница? Одличен збор. Ние ќе си ја решаваме сутрината, нема никој од. Midnight Talk, вели, дечки, мора да имаме колективна почит и да се подржуваме. Па нормално. Шубо име Сокол. Да. Достоинство. Климе, подсединан. Век, што би рекол тъпнатиот, холокаустот е дел од еврејската традиција. Кога одбали ти текне. Обнеле. Видиш? Интелигенција, духовност, рационален. Абе, е. Нудат многу решени изгледни гледачи. И како можеше толку долго сами да се понижуваме, македонце, то не го бива. Македонче, деликутиќи, стаиште. Ами, треба да се пуна гордост. Аха, парламент ја ќе водам, да, неам друга работа. Драги Стокол, вика, морам Македонија да си бара обештетување за неправите што му го прават овие 30 години. Апсолутно. Ке им го земе целиот грабеш имот што направи, ке бараме национализација на фирмите што ги приватизира, Невенка, а не ги плати. Невенка те надополнува во законот за предавници, вели, предавниците во рудник на 16 часа на копање руда и македонското сонце никогаш повеќе да не го видат. Ја ги ја поддржувам. Да. Ако фино бе малку подземија нека работат. Ама па после да не бараат и пензија. Не. Доволно има тоа што ќе имаат по еден оброк дневно и вода. Ти пак си милозлив. Ја си радикална. Не, ќе му ѓубре да ми се шета. Иван Спасов, Мирка виде како левица ДПМН и Никиликс се перат за промената на името. За саботирање на држава, за шана револуција и така натаму. Па, ги знаеме, бе, пријател. Ема шо, веќе не знаеме за нив. Да, Николас вели, рибата смрди од опашката. Не, смрди од главата, ај ти се. Точно. Они се опашка. Ако им ги кажам имињата на земјите што ќе влезат сега, следува и да се крстат и да се чудат. Точно. Затоа што имат прави политичари, па апсолутно знаат избор да направат. Нашиот избор е еве го. Да гниеме со фашистичка организација НАТО, пала Богу пе и таа не го вади знамето наше. Да. Мирка, ќе ти не поштедува. Out of record, што се вика вон темата. И историчар си по вокација. Да. А ја познаваш вокација и... по диплома, да. По што сакаш. И ја познаваш по војната политика на Македонија совршено. Каков лик беше Лазар Колишевски? Не беше некој интелигент, како да кажам. Послушен беше. Mm-hmm. И испроведуваше одлуките на централната или државната власт, федеративната власт. Федеративната. Односно, многу јасно беше видливо после уништувањето на Ченто, mm-hmm. еш, после војната и таквите чистки од Белград што беа тргнати наваму, целата структура
политичка, кадровски беше сосема слободно ќе кажам и на факти проверено дека беше медиокритетска. Требаше да не им прави проблем на централните власти во Белград, барањето и поставувањето за признавање на малцинствата во соседните, така. Земји, да си траеме и да се задоволуваме со тоа што го имаме сега, да дозволиме да ни се негира или да се заборава, да се става у архиви учеството на македонскиот народ во антифашистичката борба, која десетократно го поминуваше, како да речам, бројноста на македонското население. Пошто целиот егејски дел на Македонија беше активно антифашистички вклучен дури и пред грците. Уште во војната во 1940 против Италија фашистичка. 28.000 минимум македонци од Егејска Македонија под униформа учествуваа во војната, во фронтот со фашистичка Италија. Грците доле на југ се боре. Македонците ја изнесоа на свој грб и со огромни жртви. Договорот со грците беше да им ја признаат македонската идентификација и да се држат на договорот што го имаше Македонија, Егејска, значи патриотите, комунистите, све. Има договор со тогашното раководство на комунистичката партија на Грција да им го признае статусот на автономна територија. Македонски јазик, све што имаше барање. Со тој беше последниот лидер, нормален грк, кој беше председател на таа партија, и со него македонците има договор. Тој 41 година веќе беше растурен. И Македонија си ја продолжи својата борба, која траеше 9 години. 45-та и после кога се уклучија американците и британците на барање на Америка и на грчката влада, Македонија да биде задушена. Да ѝ се одземат сите тие прето договарани права. Почна 45-та година почна граѓанската војна, во која американците и британците, како сега палестинците што ги бомбардира Израел, они во име на грчката фашистичка власт решија да ја бомбардираат Македонија, Егејска, со напалм бомби. За прв пат. Напалм бомби, човече. Тогаш беше организиран и како да речемо лов по истакнатите македонски партизани. Во вестниците тогаш излегоа сликите на мајка ми Вера Фотева, Бог да ја прости и она. Повик за лов на овие партизанки, главата да ме живи или мртви да се фатат и следи награда во вестници. Ние имаме слики дома. И од вестници, и од ова. Ја тие му ги покажав на Кристофер Хил, амбасадор на Америка, беше шокиран кога виде. Ја фатија у операција Мирка Гинова,
додека се бореат, нели? Имаше издајници, македонски еден од тие издајници е дедото на оној од Телма телевизија, ја сум го пишувала повеќе пати. На собственикот на Телма? Не, на собственикот, новинар. Аха. Телма. Дедо му во покретот македонски така? Се предал, се продал на агентури и дојавувал кога, каде се организираат акции. Мајка ми била задолжена за архивата. Секогаш која имале дејства и кога се мобилизирале за да менјаат локации, била должна да заштити историската граѓа. Така. У таа единица учествувала, заедно со Вера Фотева. И е овој дедово на... Ој, им дојавувал на време, кога сватиле кој ги предава, правеле замки. Ке дошепнат лажна информација, они на сосема друго место идат. Знаеш, за да, да го следат кои... Којто што кој ги предава. Ги преда. Не само, они знаеле више кој ги предава, него на кого, како действуваат тие. Во таква една акција ја фатиле Мирка Гинова. Она беше постара учителка, веќе беше. Овие беа девојки помлади, меѓутоа многу способна жена на 27 години. Ја фатиле измачувањето у грчка полиција ненормално, на стрелање ќе ја носеле заедно со пет другари што ја фатиле. Овие се спремале, нашиве македонци, да направат акција за да ја извлечат и неа и овие што требале да идат на стрелање. Мирка Гинова три дена ја држале у дупка, закопана до глава, преку неја да проаѓаат коњи, не знам што ја пјукале, не знам, страшни мачења. Пет нејзини другари и она у средина идат по улица до стрелиштето, народот македонски собран на две страни гледа, овие не можат да, нашиве единици, не можат да пројдат, а да не бидат обколени или да не бидат ликвидирани. Да не и ова го кажува представници на мисии странски, меѓу кои и американци и британци, новинари шо имало таму, за последните минути на нивниот пат до стрелиштето. Народ молкум стои во тишина, плаче ова, она. Машкиве од страна, Мирка у средина, одат овие почнуваат, не знам, напад на страпли, почнале да плачат, ова им викала. Исправете се, идеме до крај, животите ги даваме за Македонија. Немате право ни да плачете, ни ништо. Она ги охрабрувала, стигнале до одредот кој ги чека да пукаат, ова све и снимки има, ке ти кажам на крајот, она го дава, вика, последна желба ми е ова писмо на татко ми да го даете, на некој од тие што треба да стрелат, командантот од страна го взима писмото, застануваат исправено и викат, пукајте, да, да живее македонскиот народ, да живее Македонија. Ги убиваат војниците што пукале. Плачат, има записи. Писмо напишуваат до таткото на Мирка Гинова и вика, бидете храбар и горд, имавте ќерка со лавовско срце. Многу ни е жал што учествувавме во ваква операција. После ова убиство се одржува заседание на Обединети нации. Нова, нова организација. Организација. Цела седница и резолуција донесе и материјал во историските архиви
на Обединети нации за прва екзекуција по Втората светска војна врз антифашисти со погром на македонското население за организирање екзодус, како со палестинци, од Газа. 78.000 деца се изнесени од Македонија да се лоцираат сегде по логори по Европа. Разделени од семејства, мајки, татковци, баби, дедовци, сите села во Егриска Македонија изгорени од напалм бомби напали. Таа седница во Обединети нации ја објавуваше, знаеш само кој? Само Фокус. За срам на американската и британската држава и војска, која застана у заштита на фашистички режим на Метаксас, на тие грци. Од тогаш мајка ми не си ја виде својата фамилија, Мирка Гинова си загина. Гледаш, прашал каде исчезнуват мајката и таткото на Мирка Гинова? Татко ми не си ги виде ни мајката, ни двете сестри. Знам дека до некоја 67-8 година нон-стоп контактираше со Светскиот Црвен Крст. Две сестри и мајка не си виде онде. Кој ги ликвидираше? Грци ли? Како? Ги снема. Ти знаеш која генерација беше таа? Ништо све пройде. Пример за... Ние немавме ни баби, ни дедовци дома, како, ни роднини, ни ништо. Држава и народ мека. Све. И татко ми и мајка ми од богати семејства, со огромен имот. Зема пушка бе да се бора за својот народ, човече. Мајка ми до крај на животот викаш. Деца. Не можам да прежалам колку мој другари загина. Па ајде таму, на два фронта се бореа. Со грчки фашисти, пред тоа, нели, со италијански, германски, со грчки фашисти, дојде време, не, да, да, во Македонија се соблекоа униформите, си почна нормален живот, од Егејска Македонија, вика, ние се бориме таму на Кајмакчала, трчаме овдека, у Западна Македонија со балистите да се борим, чистките да ги прави. Жената до 68-69 година не можеше да погледне партизански филм. Немаше психијатри тогаш. Така. Трауми. И викаше, добрите другари бе, вика, ми загинаа од балисти. Викам, мамо, ма како можеше така да ги колеш балистите? Нема да ги колам. Кој ќе облечеш таква униформа и кој ќе учествуваш у такви кој ќе видиш погроми, што губиш чувства на човечност. И вика, само ќе му го земе со ножот, братот, колеш, или ти ќе обстанеш биолошки или ја. И паѓаше у несвес, ја знам, да, тоа е последно... кој ќе се боцнеше со игл, пошто многу везеше, шиеше, ова, кој ќе се боцнеше, ќе ја видеше капката крв, и паѓаше у несвес. И до крај на животот, и како си отидоа и татко и мајка ми, нивната последна желба беше порак. Не викаа другарите. Татко ми викаше од калето, мајка ми викаше од покретот. Другарите ме викнаа. И сите... Тогаш дознав дека стварно постои, ти ја бираш датата која ќе си умреш слободно. То овде ти е... Си препунил, нема што веќе да кажеш, нема живи од твојата генерација, си одам, ме викнаа другари. Така си замина и двајцата. Татко ми на денот на родене, мајка ми на 1 мај. И двајцата си ги избраа датите. Е чест, Мирка. И за ја мајка ти, за татко ти, и за Мирка гину, и за сите кои што гинеле за Македонија. А го сега... молев Бранко Црвенковски. Да. Пошто комунистичката партија на Грција секоја година, додека беше премиер и која стана Македонија
независна, му праќаше покана за посета на масовните гробници на македонците кои гинеа не само у Егејска Македонија, бранејки ја и цела Грција. Вика, масовни гробници до Атина во кои се закупувани македонци кои се боре. Кој не бил накрит, не знае. Во Ираклион имаш најголема заедница на македонци од 80, ова ти зборам за 80-те години, кога бев таму. Од 80.000 македонци у Ираклион накрит, раселени. Вика, по колку, на колку острови се уште? Од страв да не е Егејска Македонија, нели, да не се го поврати населението и да не израсне сила која ќе бара да се присоедини. Им ги мења имиња, презимиња, да се забрани да пеат на македонски, да зборуваат дома на македонски, ништо. Сега почна генерацијава да се свестува и да чита. Меѓутоа нема да ни го забора, стално ме вредјаат моите роднини, вика, еве, си го продадовте името. Ние треба, вика, сега да ме брани, вие не сте македонци, вие сте северни македонци, ние сме, вика, македонци. Пази, да умреш од срам, бе. И тоа како? И тоа како? Се жестам, значи, не можам да поимам и не можам да примам и немам никакво објаснување. Ни милост за овие што не доведоа во оваква ситуација. Исто. И джамбаски фашистот мене устрет. Абе, не го фермам, бе. И... Сите овие треба да... Не да у рудник да завршат. И реков каде треба да завршат. Ено. У лудница ги стаеш таму или ќе ги осудиш на вечен затвор. Какви права, какви милости, човекови, не знам, има према нас милост. Ни на товарија, разни срамотилици и све. Значи, Лазар Колишевски е тотален антипод на ова што... Лазар Колишевски едно ќе му признам само. Он имаше многу богата архива и фала Богу ми даде, кога еднаш која гостував, кај... На гост ме викаше, сакаше да разговара со мене. Имаше нормални муабети. Така. И ја го прашував за Киро Глигоров, за Крсте Црвенковски, за сите овие. Со Киро беше во конфликт, нели? Да. Работава е дека Лазо Колишевски не беше апаш. И имаше доста богата архива за сите нив. И ги знаеше нивните карактери и ми ја покажуваш. Јас само као историчар реков. Ја нотирав, ама не пишувам, бидејќи ми треба временска дистанца, го почитувам кодексот на историчарите. Не тржете. Мора да има минимум 7 години период на молчење, па 15, па 25, па 50, па 70, па 100 години да се објават. Ти ќе ги имаш записите, али ќе ги оставиш у наследство или на некоја институција или во фамилија, по 100 години да видат, треба да пройде време да. За да добијат на историска вредност. Затоа што кога си современик на некого, ти може да направиш и грешка у проценки и во погрешно складирање на податоците и нема да бидеш веродостоен. Тогаш си хроничар кој злоупотребува информации. Значи, ја затоа и не сум штампала книги, не дека не можам да и све ми е запишано. Работава е дека, ако сакаш да бидеш вреднуван кога ќе умреш како валиден историски извор, онда ќе го оставиш тоа времето да пройде. Светот што живее после тебе, да стекне некаква реална представа за настаните и за ова и да те валоризира дали си саглам извор историски или си лажнов некаков и компилатор. Е, така. Така да,
Лазо ми покажуваше, само што знаеше дека ја нема да ги злоупотребам тие така работи. Знаев многу работи за сите нив. Он, едно што сум сигурна, докажано дека не беше апаш. Но најважното дека... Но имаше... Не бил патриот македонски. Не доволно патриот, него послушник на авторитетот у Белград. И тоа ги чинеше многу луѓе голи оток? Многу. Ама не он лично. Најголемиот срам и за него беше што го жртува Ченто. Така е. За да бидат послушни. Знаеш зашо, зашо те прашав, Мирка, за Лазар Колишевски? Пред три дена во организација Крстен, на... Крстен Црвенковски беше поборбен, да. Ама и него го тргнаа затоа што не беше послушен на врвот. Пред три дена имаше... Као и Коца Пополис што настрада од... Абсолютно. И без здрави луѓе, они ги тргаа. Те прашам за Лазар Колишевски, зашо пред три дена во организација на политичката партија Левица се направи она не комеморација, него возобновување на ликот и дело, воспевање на ликот и делото на Лазар Колишевски, на кој што присуствува Христо Нивовски, лидерот на најголемата опозицијска македонска партија Христијан Мицковски, и уште не знам колку книга се издаде за... Лазар Колишевски си беше малку српски ориентиран. Ето така. Србомански. Он немаше доверба у македонштината таква како што треба да има. 100%. Гледач од Бели го жртвува и Шатер. Ти кажувам, они беа под длабоко влијание на белградската... Ако треба да извлечеме паралела, Колишевски кај левичарите е исто што и Ванчо Михайлов кај десничарите. Послушник на, нели, на Бугарска. Ванчо Михайлов, меѓу другото, беше и убиец. Апсолутно. Не забориме, он... Ој може не ги... Бугаризираше ФМРО. Да. Колеше македонци без милост. Така е. Једино што на Ванчо Михайлов, дури и комунистичките историчари, му признаваат и треба да му признаат, е што не прифати да биде слуга на Хитлер и да... Он беше бугараш, не признаеше македонска националност, али, како рече, Македонија и Бугарија се, не знам, едно. Федерација Швајцарска на Балканите ке правил. Балканите само нема да има македонски. Не, па тоа беше идеологијата на Лјупчо Бербиевски. Има македонци бугари, македонци грци и македонци срби. Само македонци, македонци нема. Истото и сега? Е. Нема македонци, има све, има концентрати место. Е. Или граѓани на тера. Е, така. Е, така. И ти нема, тоа е материјал, ти реков каков. Тоа е гилеш. Значи, од историска гледна точка, веќе доволно е поминато од смртта на Колишевски, можеме да кажеме дека не е толку светел лик и дека... Не е светот лик во тоа што се согласи Македонија да биде слепо црево во Југославија. Абсолютно. И да функционира само север и југ. Што друго поише има, да кажам? Имала... Не рече он да се буни, не кеме ние Македонија да ја градиме како земја на базни производства, него сакаме технолошки развој. Не, ниеднаш не рече зашто он не беше школуван човек. Он ги знаеше сите политичари кој тип на луѓе си, меѓутоа секогаш беше послушен на Белград. И не овозможи елита да расте на поинаков начин, да ја избере по непослушност, по маштовитост, по елоквентност, по предаденост на развој на Македонија. Сакаш се статус кво. Ама не беше он образован човек. Имаше Лазо удел во хајката против Глигоров за време на Југославија, нели кога беше едно време Киро Глигоров маргинализиран од КПУ. Он беше присутен и живееше у Белград. Да. Не беше уопште маргинализирано. Он једина светла точка му е тоа што учествуваше во градењето на она, како се вика, Астон. Астон, така. Со
правила, што чекаме, што очекуваме, што. Но она што женам, ова се го кажувам вака приватно, не, иначе имам цел запис. Он не, он беше мрзлив. Некеше да работи, некеше да создава. Комоција, поише интелектуална. Да. Да си чита, он страшно образован човек. Со способност да гледа до 200 години напред. Да, кажуваше ти во една пригода. Кажувам, затоа што се уверив. Кога го мораше да го голтне договорот што им го спреми Клинтон за Македонија, за името, за све, он тоа си го прифати, го напиша и му го напиша не знам кој, ама тој член од 23 или беше 25, он не ги призна границите на Грција. Грција ги призна границите на сегашна Македонија, ама он не ги призна на Грција. И ја го прашав, како председател ова? Мудро. Не го видува, викам, како го голтна, па вика не видува и не сватија шо е тоа. Викам, може да сега да направат, доцна им ја вика сега. Со ова, ние што го внесовме тој член, а ние американци видува која е подбуклата. Мина, ставена, ни грците. Дури сега со Мивица, он и уствари ова ни го направи. Точно. Вика, таму стоеше, а викам, добро, како не го видува? Почо беа залетани. И викам, со ова шо? Со ова, вика, по 200 години нема никаква вредност, а од кај знам ја, вика, дали ке постои уопште Грција? Ние не сме го признато нивно, они мислат дека не превеслале, грците беа многу люти после тоа. Која сватија дека ги изгледа, нели Лисец го вика, да. Како... Човече, нашиве у дипломатија не видоа. Кој шахмат го одигра старио? За тие работи го биваш. Така им опна и у историја си остана сега страница. Ега, и троманците грци попиле, како се вика, тројански конј од македонскиот председател. И знаеш кој е понижение за гркљаните? Да. Кој ги рокна е еден стар политичар македонски, кој само се смешка, Али он знаеш да размишлиот, реков, у три димензии, он беше интелектуалец, он не беше за политичар. Да се избориме право. Такви интелектуалци ни треба, он требаше да работи у МАНУ, не да се занимава со политика. Политиката е валка на работа, игра, со секакви ѓубриња се занимаваш. 10 минути до еден, Мирка? Е, доста беше. Да. За крај, накратко, само како ја гледаш 2024 година во... Нема што да ја гледам, ја гледам, ја раскажам. Да. Бебета, сега ќе го чекаме октомври да видиш како ќе се одвива во Казан. БРИКС. Самитот, кандидатите нови 34, растот на нивните економии, на нивните проспекти, на со кој капитал, со која потенцијалност влагаат, со какви ресурси има. Еве го новиот проект за, они веќе формирале совет за економски прашања за ал технологија, за све е тоа веќе, која ќе биде валутата БРИКСова, заснована на злато, и кои ќе бидат институциите, кои ќе го заменат ММФ и Светска банка, овој блок, нема све, едниот свет се руши, другиот се гради,
земиве што ги видов, кој ќе бидат, ајде ова да ти ги прочитам барем, да не мучиш. Еве ти. Значи, БРИКС сега има 10 членки плюс 34 што се сега веќе на листа избрани. Во октомври 24-та година во Казан заедничка се прогласува заедничката валута, се објавува новата банка за развој наместо ММФ и Светска банка. 48% од светската популација станува фактички веќе, тоа е околу 4 милиарди луѓе, стануваат со овие 34 земји членки на БРИКС. Кина добива статус на партнер. 43% од производството на енергија веќе со овие све ќе стигне, ќе стане дел од проектот. АЛ центар. Ајде да видиме роботика, сега и развој. Како ќе се шири, тој се формира. Раст на приходи, на економија до 2050 е веќе испланиран и растот ќе изнесува 635%. Не е 100%, не е 635%. Ова збориме за, како го викаат, хиперсонична брзина на пруга. Еве го, растот до 2050. Тие нека прават зелена енергија. Трговија меѓу земјите на БРИКС, ке процентот е 1170%, ке порасте. Слушај ме, не, ке пукнам од смејање. 70% со работка со Кина, шо ке изнесува, 25% околу АИ технологиите и 75% од редките метали, што до 98 година, за тоа сум пишувал у Нова Македонија, 98% од светските резерви на редки метали ги откупи тивко и нечујно Кина. Само 2% се на слободен пазар. Све друго е у посет на собственост на Кина. Затоа што рудниците во кои се наоѓаат редките метали и елементи се најтешки за обработка, најтешки услови. Кина има само и работна сила и механизација која може. Кога пишував, знам како ми се смееше главниот уредник, иначе портпарол стана на Скопската светска банка, па му вика, феј, без никој да ги осети и да ги види, го купија целото рудно богатство на редки метали, без кој не може да постои веќе индустрија. Значи, освен Русија што има таков капацитет и толку многу, и овие 34 земји што влагаат сега у БРИКС, спаѓаат у тие што имаат рудници од со редки метали. Плюс Кина, она што веќе пред тоа го купила, можеш ли да замислиш која капацитетна организација е БРИКС? И колку сега, со која брзина од 35 држави ќе станат 155 држави? Зашто надвор од ова све друго е гнилец. Сега, значи, под председателство на Русија, БРИКС го отвара и глобалниот финансиски центар. БРИКС валута веќе се скрчкала, ќе ја објават, се заснова на злато, нема папирологија и не знам што. Долар и евро скрос се бришат од употреба во земјите на БРИКС. Нека си мислат сега Европа и Америка, на кого ќе му продаваат хартија, оно за се тектонските промени.
сова се ништат санкциите, што ги уведува западот на сите, и комплетна дедоларизација, значи ќе го снема доларот од уопште... Платежно средство. Па еве, од сите овие членки идни и сегашни на БРИКС, нема да се употребуват ни евро, ни долар. Да. А ти сега изволи таму, не знам каде, кај ќе ги има? У Европа, Западна, у Латинска Америка, па цела ќе се пребалци минус Аргентина. Сите се, еве, сега ќе ти ги кажам. Дигитален јуан се воведе, еве ти ги сега земјите. Мексико, Уругвај, Никарагве, пази, Никарагве има само 6 милиони жители. Зимбабве со 15 милиони, Ангола со 37 милиони, Конго со 95 милиони, Габон со 2 милиони, колку Македонија? Шо све имаат? Да не ти кажам ресурсите кои ги имаат. Тунис 12 милиони, Уганда 45 милиони, све што имаат као ресурси влегува, нели, у таа. Сирија, Турција 85 милиони, она не ги кажува со шо располага, али има стратешка, статусна стратешка раскрсница. Пакистан 250 милионски, Афганистан 35 милиони, ја не знаев дека има толку руда и минерали Афганистан. Има, литиум посебно. Не знам шо све. Индонезија со 300 милиарди, Виетнам со 100 милиарди, милиарди па ја. Индонезија има милиарди, ова има 100 милиони. Тајланд, ај што е, вака да речеме, 30 до 50 милиони, али има најголемиот воден потенцијал на планетата, 26%. Затоа сака евроатлански и европацифички, нели, Кока-Кола и Несле да приватизира водата. Бангладеш има 170 милиони жители. А ја не знаев дека текстил и фармација има Бангладеш многу јак. Казахстан, нафта, газ, население 20 милиони. Ако ти читам, Белорусија со 9 милиони. Има аграр, производство на храна и петролеу. Куба, фармација, цигари, никел, шекер. Хондурас 10 милиони, ретки метали. Боливија минерали, ретки. Е сега, другото све е она запад, што ти реков. Патологија на сад, дехуманизација од човечување, алчност, гангстерај. Што е запад? Ова што ти го кажа, вандали и гангстери. Субхуманизам, недопраени. Психопати, мизантропи. Нивната вредностна матрица е зароби, уништи, пљачка и војн. Тоа. Е сега, друго да ти кажувам, е смешно, дека Америка во својата еднополарна, така да речам, позиција, изведе над 80 пучеви секаде у свет. Некаде по 2-3 пати на исто место. Ти ще ги носеше и бутеше по сега. Запад никогаш не бил цивилизација, тоа ти го кажувам, туку варварство. Вандали не можат ништо друго да направат. Е, овие сад Европска унија и Обединето кралство секогаш се сметале за собственици на планетата, тоа е таа аркација нивна. Е, сега тешко се снаоѓаат како остатоци од диносауруси во нов свет. Не го препознаваат, хистерија ги фаќа, паника и носат све полуди и полуди решени. Да, нерацијално. Нема шо тука и ние, ти реков, нашето место не е меѓу овие лудаци, ние си имаме ова. Нашето место е там, во новиот мултиполар. Мислам дека сега цела планета ја виде инфериорноста
инфериорност на западниот модел и западната цивилизација или западните вредности. Се инфериорни во однос на истокот, на југот, немаат они производство, ни потенција да изведат нешто што е за човечеството. Пази, они заостануваат зад космичките процеси, гледај ги Русиве шо прат, гледај ги Кинезиве, нема више ни медицина, нема образование, немаат литература, немаат интелектуалци. Американците имаат само Холивуд и гангстери. Точно. Ништо друго. Нема. Британците ги гледаш. Човече, со село те ги лепат бродоите. Не можат, гледаш и сите два брода им потона, со село те нема кој да ги... Мајстори немаат. Војската им е сведена на 70.000 регрути и тоа најтешка шики шаана. Не зна дали се мажи или жени. Со кого они ке се носат и ке се борат, хлебе, ти кажам што све ги чека надвор од нивниот свет. Завршена е приказната, бе. Ја не сакам ние тука да живееме ута. Приказна. Готово. Е, тоа сакам да ти покажа. Немаме ние ништо со нив, ние треба да си ја земеме нашата судбина у наша. Да си го вратиме суверенитетот на нашата држава. Ке си го вратиме затоа што нема друго што. Мирка, 3 часа и 33 минути. Е, па ти ме тераш стално вака на... Извини, останавме повеќе. Да, следниот пат договоривме веќе. Други! А ја да ќутам дебатна... и да ве слушам вас. Так, и тоа да скоро ќе имаме дебатна емисија. Јас верувам дека и по коментарите после дека нашите гледачи вечерва добија нешто што во изминатите 4 месеци нема каде да го слушнат. Шо, и нема каде да го прочитат. Не ги удавивме? Па не, чим се уште со истиот интензитет се гледа. Добро. Значи ова е тоа што го бара. Дај Боже да сме корисни нешто. Така е. Мирке, ти благодарам уште еднашка и во моје име, и во име на нашите гледачи, во име на нашата политичка партија Македонска ера Трета Суверенисти и коалицијата Обединување за Суверена Македонија. Значи, тоа што не инспирираше денеска, останува да го одработиме на дело и конечно да стапиме како македонци во ова друштво победничко и да се тргнеме од онаа флоскула идиотска ЕУ НАТО. Але не ни е нас местото, уопште не сакам да се занимавам со нас, со фашисти и кретени и идиоти и бандити, не ни е место. Ние сме цивилизација, народ со значење, со богата историја, нашата судбина у наши руки, генерација нормално. Пино, син ми стално ми вика. Вашата генерација не уништи, вие сте виновни, јас ја прифаќам као да јас сум ја направила вината, ама дел сум од таа генерација што ја уништи Македонија. Е, сега, на вас ја да ја поправите. Ви благодарам уште еднашка, драги гледачи. Значи, ако ви се допаѓа нашиот концепт, за ослободување на Македонија, враќање на суверенитетот на Македонија. Секој од нас, да, и секој македонец ја има обврската, веќе нема вадење, така, него мора да помогне ова да се така, да се изведе. Ете така. А од вас се очекува да нема повторање на овие претходни приказни. Точно. Висока свест, почитување на волјата на македонскиот народ, поштување на историјата, избегнување на грешки и суети и не знам што, и не се занимавајте со шики шана и оговарање, и не паѓајте у клопка на разни агентури. Така. Чисти пред народ, со цели и точка. Убава одјава не може да посакаме. Се гледаме за скоро, за неколку месеци во Суверена Македонија. Поздрав, се најдобро.